Почитувани гледачи, минатата недела имавме емисија која беше посветена на џудото во Македонија и ја посветивме за една од најстарите компании за автостакла Новус. Миодрак Стојманович беше гостин во студиото, ама останавме недокажани и рековме дека наредниот ден ќе направиме уште една емисија да ја продолжим, бидејќи 120 минути апсолутно беа невозможни. Пресисавме таа вечер и јас и он. И рековме, ајде оставивме за понеделник, така да ви се извинувам што ви најавив за средниот ден. Еве сепак денеска ќе ја направиме таа емисија. Она што останавме недоискажани од прошлата недела, ништо не останавме недоискажани, све покривме. Така ли е, Мики? Молим те, потврдиме. Све, okay, да не ми стои овде. Не, све ние не оставаме ништо недокажано. Благодарам уште еднаш за поканата. Се надам дека ќе споделиме корисни информации со гледачите и дека по завршување на оваа емисија ќе бидат побогати со едно знаење и со знанија кои ќе споделиме со нив во заеднички разговор за тоа како луѓето и што треба да прават во оваа состојба. Посебно ли рековме како ќе се фокусираме на здравјето, здравата исхрана, на постковид состојбата, како да се изборат луѓето, бидејќи се уште има големи проблеми, посебно постковид, без разлика кој во каква состојба се наоѓа. И тоа ќе бидат корисни информации кои се достапни на оние сајтови кои јас редовно ги посетувам. Е, сега, и... само како едно сиви, за да ви кажам дека ово, нели, некој ќе си рече, чекај се, човеков Новус, џудо федерација, џудо клуб, што има врска сега ова со ковид и така натаму. Да ви кажам, она што ми е фасцинантно кај Мики, извини што те викам Мики, да не идеме со име и презиме, многу типкање на фонтоте. Она што е значајно кај Мики да го знаете е што човеков е толку сестрен, он е магистер за... Јас сум магистер технолог, нутриционист. Магистер технолог нутриционист. Да. Значи кога ќе збориме за делот за делот за исхраната, за делот и исхраната и имунитетот, имаме човек кој е магистер на таа тема, нели, во областа на исхраната. Потоа си член на Сдруженијето на нутриционистите, да, на Македонија. Провита, едо ги поздравувам сите членови. Ние сме сите колеги таму што бевме петорица и ги споделувавме своите знаење и вештини стекнати за време на образованието на технолошки факултет и плюс тоа нашите лични сознанија до кои ни беа достапни. Еве ја поздравувам оваа прилика Везире Старова, кој имаше многу сознание од областа на диабетот, бидејќи и самата имаше семени, да кажам, како семеен проблем и многу беше навлезен, бидејќи многу читаше и истражуваше од таа област. Јас таа работа нормално ја фатив поопшто, за да можам на сите и здрави луѓе да им давам корисни совети како да надминат некои си состојби. Така да и, имаше многу интересантно, вика, една поговорка кажува дека едноставно е да бидеш слаб, тешко е да бидеш едноставен. И се ние да кога ќе фатиме нели формулата за тоа, навистина некои си работи кои се едноставни ние ги комплицираме. Зашто да биде просто, кога може да биде комплицирано? А имаме ние точно темелно поставено фундаментно како треба да се однесуваме за да допринесеме ние да бидеме здрави, со силен имунитет и организмот да може да се избори со сите оние предизвици. И сето ова ќе го елаборираме убаво во емисијата и како третиот сегмент си собственик и увозник и представник на програмата на доктор Робинсон Продимет како една од најуспешните диети за намалување на тежината, брзо, здраво и медицински здраво намалување на тежина, не оне е сај баба ефтини и така натаму ти реков такви некои шалам овакво, но навистина со години веќе обстанува и тој сегмент. Така, еве на кратко би кажа, значи постојат луѓе кои размислуваат секако како да го подобрат своето здравје. Посебно кога ќе се најдат позади оној BMI индекс или Body Mass Index кој иде над 26, каде што вика ризична група.
Што значи ризична група? Дека вашата телесна тежина е многу над онаа што била пропишана со литературата. Нели, знаеме онаа формулата, колку се висок, минус 100, толку за маж, отприлика би било тоа тука. Нели, тоа не важи кога вие имате повеќе мускули и така натаму, тогаш може нормално дека тежината ќе иде погоре. Меѓутоа, ние тоа често пати не го сваќаме толку сериозно, а е сериозно. Број 1 во светот, незаразна болест е дебелината. Значи, број 1 во светот. Имаме ние податоци таму кои може да ги споделиме, дека на 36 секунди во Америка починува по еден човек од болести поврзани со дебелината. Значи, на секој 36 секунди. Евете, ги искоментирај го ова. Значи, ова се официјални статистики и податоци. Значи, 659 илјади луѓе во Америка умират од срчеви заболувања. А главна причина за срчевите заболувања е зголемена телесна тежина. А читате колку ја чини Америка 363 милиарди секоја година и тоа во период од 2016-17. Можам да се замислам дека во период од 2019 до 2021 дека тоа се мултиплицирало. Така, заради локдаунот, седат дома, гледаат телевизија и јадат. Помалку се движат. Нормално. И нормално ние обилни внесна обилна количина на енергија преку храната. Значи, ние треба да земеме така. Значи, ние мораме ред да направиме во тоа. Али оние обилни кои има нели нонстоп реклами, Big Mac, не знам, за 2 долара, или да имате семена пица која е колку масата, таа чини, не знам, 7 долари, и нонстоп има акции. Ја, немам вкусови, да, вкусовите се добри. Значи, многу е работено на тоа. И каде што кажат дека 18,2 милиони младинци или млади момци од 20 години, значи тоа значи имат кардиоваскуларни заболувања. Значи веќе од 20 години, значи тоа е. Но ова се статистики за Соединетите Американски држави. Треба ли нас да не загрижуваат? Ние водевме уште кога бевме кога ја работев јас магистерската, имаше една анкета која е водена во Македонија, која анкета кажува дека Македонија се уште не на ниско ниво. Од една проста причина, бидејќи зеленчукот и овошјето е се уште доста ефтино кај нас. Имаше компарација направено во Америка за еден обрт да земете вие, например, 10 јаболки, кој би било, например, 2 килограма јаболки би било тоа, треба да платите 10 долари. Тој ви ке извинете, од тие 10 јаболки ќе каснеме четворица еден ден по 2 јаболки отидоа, нели? Меѓутоа, оброкот, што ќе го јадеме како главен оброк, ќе ни биде 8 долари, по 2 долари по човек. И таму добивате, не знам, некоја си плескавица со не знам што, толку голема, со помфрите едно друго, вие сте прејадени, најадени. Меѓутоа, тука почиња првиот проблем. Прекомерно внесување на трансмасти, нели? Тоа зборимо на трансмастите се поевтини, се подостапни. Апсолутно, така, и подостапни. Да не зборам за чипсовите и грицките помеѓу оброците. Зато ја веќе крстиците кај нас 290. Добро, сега не е се за... Доколку работите? Сега не е. Меѓутоа, што би сакал да потенцирам, значи, ние порано сме имале здрави навики. И знаете, сите они и во војска која биле се знаело. Станување сабајле, мијање, телесни вежби, доручек, па имаме ужинка, па имаме ручек, па имаме ужинка, па имаме вечера, кујната се затвора во 7 до 8 сат, од 7-8 сат вие пиете само вода и го оставате организмот да ја заврши својата метаболичка функција, да ги собере токсините и да ги исфрли токсините. Ако вие тоа не го направите, да, организмот нормално дека и ќе ствара депоа, кога ќе внесувате прекомерно храна, енергија, зашо мора тоа да го направи, и ќе ствара масноти, изразени преку триглицеридите, преку LDL или low-density липопротеини и HDL, тоа е корисните оние што се холестерол. Меѓутоа, еве ги уште една таа што имате, еве тука е се наведено како режија, ако може овој следниот кадар да го пушти. Да. Ова значи овде може немаме и понов, да. Океј, не умре компјутерот, умре режијата, умре телевизијата, ќе се збориме, вајде како радио ќе бидеме сега. Ќе продолжиме, за жал не можам да ги пуштам ништо од ова во моментов, иако на стартот беше во ред, веќе немаме. Така да океј, гасам компјутерот. Добро, ако прави нема проблем, да можеме ништо да прикажеме од она што планиравме. Многу ми е жал. Многу ми е жал, но ќе збориме, ќе го збори. Имено имунитетот беше едно од најбитните работи
една од најбитните работи за време на оваа пандемија. Во цело во овој кармакаш почнавме малце како да губиме, како да кажам, фокусот. Што ни е битно, што треба да правиме, што е важно. Да не се одалечиме од темата. Да не се одалечиме дека дебелината и имунитетот да се најбитните работи. Абсолютно. Зошто дебелината, салото влијае врз имунитетот? Сега ќе го објасниме. Тоа беше, значи, прво тоа да го објасниме, за да им стане јасно на гледачите. Заради тоа што многу известување што беше и од Оксфорд студии што се прави, и во Стенфорд студии што се правени, на Сербона студии што се правени, за да најдат НЗС или што е тоа што беше заедничко кај сите. Значи, дури една што беше докторка од Англија изрази сочувство до семејството, дека све беше добар колегата, беше доктор, беше успешен, имаше деца, имаше фамилија, кај него знаете само што беше проблем, беше дебел. И вика, тоа го нам, значи со самата дебелина вие го успорувате метаболизмот, вие го успорувате исфрлањето на токсини, вие го намалувате имунитетот. Ние се треба да дискутираме како ние, значи, многу едноставно. Значи едноставно и исцрпеноста. Не ова голема, значи исцрпеноста, падот на имунитетот, изголемена тежина, тоа се трите ризик фактори кои ги имате тука. После другите доаѓаат сами по себе. Значи ние што треба да направиме? Ние сакам сега да објасниме на луѓето како да направа таа работа да биде едноставна, да влезе во нивниот секој, во нивното секојдневие, нели? Нема да биде коректно ако ние кажеме вие треба да сготвите тоа, па вие на работа сигурно нема да отидете со шпорече или да отидете со садовид за да готвите таму. Значи ние сакаме сега да им покажеме луѓето дека таа работа е многу едноставна. Значи денот како би требало да биде замислен? Треба да станете, бидејќи цела нашиот организам ги вршил метаболичките функции на прочистување. Секој орган се прочистувал, токсините ги собирал. Вие кои ќе станете сабеле сте, што? Дехидрирани. Ги користите чинстите за тоа. И наутро е најдобро кога ќе станете да испиете две чаши вода. Значи, без никаков додаток. Две чаши чиста вода. Не чај, после, не кафе. Значи, после пиете чај со додаток на лимон, на джумбир, на мед, шо сакате тоа. Али најосновно е прво, треба фундаментот да го напредте. Да идете и полека да го будите организмот со течности. Значи, може и смути да му дадете. Најдобро е овошје после тоа да му дадете. Значи, пиете вода, пиете чај, взимате овошје. Сега е полно со јаболки. Можете јаболки да земете, се уште има и тиква на пазарот. Јадете една-две јаболки, јадете една тиква или земете јаболка, по пати заедете ја, кога одите на работа. Кога ќе дојдете на работа, веќе од дома треба да имате приготвен сендвич или приготвено мусли. Ке го спакувате, во муслите може да дојдете замрзнато овошје, кое нормално ќе оподе. Но е комплицирано за нив. Они на пауза ќе издржат, ќе купат буре, ќе купат, потешко е тоа, нели? Не, они викаат тоа ме заситува, тоа ме смирува, нервозен сум, не можам јаболкото, гладен сум. Не, јаболкото се бале, аз борам за 7 саат, 7 помеѓу 7 и 8 да го земе, веќе во 10 да го земе првиот доручек, за да може да го вахне тоа. Дали разбирам, дали ги знаеш изговорите на дебелите кои универзумов вака ќе го превртат да те убеди дека не, он не може без леп, не може без месо, не може без сол, не може без маргарин, без све тоа он ќе умре. Џабе, вика, не функционирам. А тоа е лага. Зошто они мислат дека не функционира? Заради тоа што доаѓа организмот влегува во една алфа состојба. Кога вие еднаш дневно ќе му внесете храна, тој не знае од која причина вие му внесувате еднаш дневно храна. Дали сте во пустиња, дали сте во џунгла, или сте болен. И тоа што се случува? Прво сте вие омалаксани, бидејќи не можете вие да го почнете денот без енергија. Нити може да трнете со велосипед кој работи на струја без да наполните батеријата. Нити можете да почнете возилото да го возите ако не ставите гориво во него. Значи, тоа не може да се случи. Затоа вие морате да ние дебелите пуни сме со гориво. Ние ако немаме гориво, не знам кој да има. Се... Ние Али самото тоа се, тоа се депоа. Тоа се депоа. Значи, тие треба да ги трошиме, така? Така. И сега ние треба у принцип, затоа што нашиот организам е совршена креација, ние треба сега да го измамиме организмот да почне да ги користи тие. Значи, што треба да влеземе во кетоза, нели? Затоа и после ќе се навратиме на продимет да објасниме како продимет помага на дебелите луѓе да створат здрави навики. Пет пати во денот да има храна. Ако тоа го направим, иначе знам како функционираат. Ќе дојде од сабајле кафето, ќе го испие, ќе го зашекири, малце ќе стави малце шекир, оп, ќе го крене малце, оп, добро до 10 сат, у 10 сат не знам, ќе рече нешто, оп, тоа се јаглени хидрати недоволни за да ги подемат.
составени од прости јаглени хидрати, тоа значи тука не да се што? Да се подигне организмот, да се нахрани, па вие треба интегрални житарги да додавате. Треба да му дадете енергија, каква енергија ќе му дадете? Вие со белото брашно и со сусамо, не можете. Па ќе земе благо, ќе земе. Па добро, ама тоа е моментално, ќе земе еклер. Да, ама тоа е 10 минути. Ја ти кажам 90% што прави од народов кој ќе излезе у 11-12 на пауза. Имаме во нашиот организам 400-500 грама шекер секое време да го потребам. Секое време. Значи, сите го имаме тоа. Ние треба се ама да вика, направиме... Вика, се тресам, се сложам, тоа е од паметот, од мозокот. Значи, мозокот го врашка не може. Зошто мозокот така? Зашто заради тоа што никош не сака он да искочи од комфортната зона. Он најубаво се чувствува од комфортна. Кога е најубаво, нели? Кога се најадеш? Чоколадце. Па дремка кога ќе дадеш. Зашто чоколадо? Заради тоа што се ослободува хормон серотонин. Серотонин е убаво, на чувство на убаво. Тоа се ослободува тој хормон и кој ќе ви даде ти морфин, нели? И викате, уу, да, мала количина, нели? Викате, уу, вика, леле, супер ми е, јас сум на седмо небо едно друго. Дај да го научиме организмот на ред. Кога ќе има организмот ред, никош нема да имате вие проблем. Проблемите настануваат кога еднаш голема количина. Ние не ги штедиме двата најбитни органа во организмот. Ние, дискутирајќи два наши најбитни органа, викаме срцето и мозокот. Не, најбитни органи се панкреасот и црниот дроб. Тие две мора да ги чуваме. Панкреасот е фабрика која лачи 100.000 ензими. Полека 120 на саат си и ти малце спушти ова вратеживе. Добро, да. Полека. Велиш дека општата перцепција дека мозокот и срцето се клучните органи за функционирање, што и факт, нели? Мозокот е централниот компјутерски систем кој све раководи, срцето е машината, моторот кој тера. Ти велиш панкреасот и црниот дроб. Да. Што ќе тера зошто? Срцето? Срцето е како пумпа една, да кажеме. Така. Мозокот размислува и треба да ги храниме и него и него. Тие не произведуваат. Од што ги храниме? Од внесот на храната, што ќе спремеме, која храна се префабрикува во желудникот, испуштајќи панкреасот на сокови, што се во желудникот, тоа се разни ензими за разлагање на храната, да можеме ние да ја прилагодиме, и фабриката за прочистување на крвта, тоа е црниот дроб. Па добро, тоа функционира и вака и така. Да, ама ако премногу му внесуваме рафинирана храна, ако премногу му внесуваме храна која нема нутритивни вредности, ние него ќе го блокираме. Ќе го наполниме со масноти, ќе го наполниме со отпадоци, тој ќе не може да функционира. И што ќе добие срцето? Ќе добие, викаме, со холестерол, затнување, имало артеријата, имало тоа. Имало, да, заради тоа што ние не ги и чистиме. И ова е вака кај луѓе до 3-40 години, додека не ги пухне. Да, и после пушта тоа стомачиња, си бутаат тоа, душава ми сака, сладко ваму. Пушти си тоа, и не му е гајле. Ама ова е ТикТок? Апсолутно. Значи, затоа што ја го доживеам. Мене не ми беше гајле што бутам. Зашто? Зашто вие... У секое време на вечер дојди си дома, кифлички, мевце, бурече, било што ќе си кастам онака, ќе си заспијам убаво, са бајле не јадев. Подобар и побрз метаболизмот со самите години, нели? Полесно некои работи се случуваат, меѓутоа се успорува метаболизмот, а ние делуваме да го успориме. Ние што правиме сега? Сакаме да го заживееме метаболизмот, побргу да врти, нели? Па ја обично, нели, како стариеме, викам се поуморен сум. Е, поуморен. Уморот ни доаѓа. Колку години имаш? Довакото, 55. 55 години со оваа енергија си. Оца бајле, до вечер, новус, джудо, риши, доктор Робинсон, све ова го тераш од сабајле до вечер. Така де, така, но со сумја 24-7. Не земаш дрога, не земаш кокаин, не земаш спидови, не земаш стимуланси, не пушиш, не пиеш алкохол. Али риши и кордицепс. Риши и кордицепс. За викенд пиеш вино, знам. Да, па редко и тоа, али понекогаш така. Тоа е добро. Значи, ние тие два органа. Во традиционалната кинеска медицина, прво кога ќе отидете на лекар, на ганотераписен лекар, прво гледа во каква состојба ви се хепарот или црниот дроб и панкреасот. Тие како најбитни органи. Ако тие функционираат како што треба, вие ќе функционирате, значи тука се главните прочистувачи, току и жолчката ќе функционира. И најбитна работа е како вие пробавате. Еве еден феномен што се случува, кај сите што имат низок притисок, нема доволна конзумација на вода. Посебно кај жените изразено е тоа, нема чувство за жет, уопште не пијат водата. Меѓутоа, кај сите нарушена пробавата, кај сите имаат проблеми со поспаност, притисокот ќе им дојде 90 со 60 и потоа проблемите настануваат. Затоа ние викаме, дајте да направиме прав ред на нештата. Значи, прав ред на нештата е вие да имате 4 до 5 оброка дневни. И кога имате 4-5 оброка, ќе бидат мали оброците.
Ја не би се задржал сега дали доматот содржи ликопен, дали тоа содржи пектин, јаболкот и таа. Тоа е нешто. Ти кажеш било што 4-5 мали обрака. Така, ама и мали ќе бидат само по себе. Значи сега леко ќе изедете, да кажам, ќе се напиете две чаши вода, ќе изедете две јаболки и ќе земете тиква или условно речено банана, не за сите, нели? Значи, продолжуваме понатаму. Следното нека ви биде или мусли или сендвич дома што си го направи. Па после 3 сати ќе земете овошје, значи нешто што можете да го правите на брзина. Да го, значи, ќе имате два оброка, овош или зеленчук, али зеленчукот е малце незгодно да се на работа, али затоа овошје можете да земете. Било Цезар кој салата оброка, ако веќе седнеш. Па ако седнете таму и французите, италијаните на пример, ручекот им е од 12 до 3, после 3 сати ги затвараат кафаните, мислам рестораните не функционира. Во 3.5-4.5, кога ќе дојдете дома, го имате четвртиот оброк и после тоа во 7 сат го имате последниот оброк и тоа треба да биде мал, за да не го обтеретите желудникот да се матретира. Значи, 5 оброк имате и така ќе функционирате. Тоа е за здрав живот. До 101 и наса. А така како ќе ослабиш? Значи, слабењето ќе го ставиме по тоа. Исто до тоа, Продимет програмата е иницирана од американската влада, која дала на Джек Блебурн, професор на Харвард Универзитетот, да се позанимава зашто луѓето во Америка се дебели и зашто има диабет. Тој со долгорочни истражувања... Продимет, да, оваа програма. Апсолутно. И после тоа, да. Значи, сите ги користили неговите научни истражувања. И он ми кажа, ха, ворете, знам зашто е. Луѓето еднаш-дневно јадат, го оптоваруваат организмот, значи, ова не е патентирано. Тоа, сознанијата да се дадени за да се користат после во програми. Абсолютно. И потоа Продимет, користејќи го, да кажам, научното истражување од Джек Блебурн, вика, ха, ние ќе направиме специјална програма. Во која програма ќе бидат изврзелени јаглените хидрати, ќе биде само протеинска исхрана и ќе биде во одреден период. Во одреден период каде што вие ќе можете да намалите 20-30 килограми и за да можете да ги створите здравите навики. Тоа е најбитната работа. Нормално ќе кажат, па јас овак ден, сите пробале. Ќе ослаби 5 кила, 10 килограми, 12, ќе се измачи, не може да створи навики. И нонстоп имате водство од нутриционист. Тоа е најбитната работа. Зошто се кесички со прашок овде? И кој ќе им кажеш, значи, тоа е дехидрирано, они привикат, да. Они викат, ау, вештачко, тоа не е ја, и пак на бурекот, пошто бурекот е природен. Така е, така е. Еден природен, вака, идеме сега тука на воднот, кај средно водно нагоре, расте бурекот, вака го береш. Го береме со бурекот. Да, покри... Значи, тоа е дехидрирано овоше со дехидриран зеленчук и така далее. Колко е ова вештачко? Што содржи ова вештачко дехидрирано? Дехидрирано? Тоа е дехидрирано, значи извадена е водата од производите. Извадена е водата. Така, а што е прашокот? Се тоа. Па, значи, составено е, секој има различно. Значи, овде имате овесни снегулки сомелени и дехидрирани, после имате додаток на малина, додаток на јагода, додаток на боровинка. Зошто ова би било ефикасно, а дома да го правиш помалку ефикасно? Заради тоа што овде е протеинска исхраната, исто се точно одредени, значи направени од да има е само протеин. Протеинот доаѓа од овесот. Значи овесот има сем што има јаглени хидрати, овесот има и протеини, протеини доаѓаат и од млекото доаѓа. Значи таму има и се додава сушена сурутка се додава. И сушена сурутка. Така е, така е. Значи, дефакто, ова е дехидрирана храна за космонаути. Баш буквално за космонаути храна. За да немате... Вели дека една кеса, еден оброк е 150 калории. Па, затоа ви кажа. Значи, како енергетска вредност. Калоријата е енергетска вредност, не е калорија. Добро, да. Енергетска вредност. Е, и сега точно кој ги израчуват. Просечен организам, да речеме, е 2000 калории на ден. Добро се израчува. Значи, така? Ако земаш, ако трошиш 2000, да, нели го израчунаш, така, тоа кај вас може да се пресмета. Така, ако дојде човек, може да се пресмета колку троши калории. Така, и сега, ако вага, трошиш не над, да речеме, пошто е нели просекот 2000, ако трошиш над 2000, дебелееш. Ако трошиш под 2000, слабееш? Слабееш, не. Значи не. Има вак. Утепа. Не. Вака. Значи, ние за нормално да функционираме, имаме 2000 калории.
некојаш за некој работи се потребни 3 калории. Без разлика дали тоа умствена работа, дали разбирам. Тоа физичка работа. Не разбирам. Некојаш седнуваме, умствена работа работиме, да пресметаме, да направиме биланс како ќе се одвива фирмата во наредните 5 години. Вие тоа седните. Е за мојата потрошувачка, ми кажеш. Да, да. И правиме да потрошуваш. И вие имате значи, потрошувачка. Значи, колку повеќе читаш, интелектуално си ангажиран, повеќе трошиш шекери. Енергија, така и шекери, јаглени хидрати и ние што требаме? Што е сега поентата? Да почнеме масните депоа и наслаги и јаглени хидрати кои се собрани во нас, да почнеме да ги користиме како енергенс. Значи, и ние тоа го правиме. Значи, внесуваме протеин. Калориски да направиме. Така, значи, ние значи, правиме, викаме, аха, имаме тук и организмот, вика, окей, мене ми фалат јаглени хидрати. И он вика, да, еве го протеинот, е јаглени хидрати, аха, јаглени хидрати, е, па ќе си ги земам од депоата. Од салото. Од салото. И полека што почнеме е салото во суштина? Масноти. Собрани триглицериди. Како мастите стануваат шекери во организмот? Не, не, шекерите стануваат. Значи, шекерот се трансформира во маст. Како се трансформира шекерот значи, во маст? Јаглените, значи, ко внесуваме... Вишок, што нема да го изфе. Е, така. Ние што нема, значи, мора депоа да напре организмот. Организмот секогаш има депоа од шекери и јаглени хидрати. Ставени во мастите. Знам, како Ким Кардашијан, ко ќе напри она депоа на низи и се на Олкај. Значи, што имаме вториот проблем. Мораме да бидеме внимателни, нели, при слабењето да биде точно определено и контролирано од нутриционист. Објасни ми го ова, после ќе идеме ајде, на тоа. Ајде. Окей, значи, шекерот, шекерите вишок значи, се врзат со што? Со вода, со сол, значи, со што? Дали, значи, тоа кога набубруваме едно друга. Вишокот на шекерот кога ги складуваме, преку хепарот, тоа е црниот дроб, црниот се претварат во масти, така? Значи црниот дроб ги претвара па, во масти. Тоа кажувам, да, ги добро, ствари и после тоа ги складира. А како обратно тогаш кога нема шекер во крвта и он нему му треба? Значи он страна ги складира, значи има депоа. Значи од после тоа кога ќе му фалат шекер и кога ќе му фали енергенс, он ги топи депоата. Кој? Организмот. Кој организам? Па нашиот организам, цел организам или хепарот? Ма не, хепарот ги ја завршил својата работа, после мускулот, за работење на мускулот бара енергија, така? Како, задвижува како? Мозокот за да работи. Ама како срцето, бар... како мозокот вади? Ако хепарот го претворил тоа во, извини, значи, малце... Во депоа ги са, и тие се таложат околу нас, така, да. Насекаде, на нозете, повикува, на разата. Кој, го, кој значи, е механизмот кој го повикува значи, салото да почне да се топи? Значи, самиот организам мора да има секогаш баланс на внес, на шекери, на протеини, на јаглени хидрати, на масти, на овие што се минерали, микро и макронутриенси. И тоа и он мора да прави баланс. Кога фали, да кажам, витамини кога фалат, он дава аларм за тоа, нели? Прво што ќе почнете лошо да се чувствувате организмот да вика, оке, ајде да видиме кои витамини ги имаме. Некои витамини може да ги синтетизира организмот наш, некои не може. Апсолутно, нели, преку сонцето. Другите не може. Али затоа во депоата секогаш имаме ние Б витамин, С витаминот ќе го земеме, па имаме Е витамин, меѓутоа тоа се мали количини, некојаш ни фали. И ние одма почувствуваме. И некојаш ви се случува да посакате одеднашка да јадете некој облик на храна. Вика, ха, е, па сега ми се јаде, да кажам, не знам. Ко трудна жена, кисели крестаички? Ми се јаде кисели крестаички, или ми се јаде и скоп. Зошто? Ко? Заради тоа што имате потреба, например, од С витамин, ако ви дојде, например, зелка ми се јаде, кисела зелка ми се јаде, тоа е богата. Така и нели го решиле море пловците со скорбут, што добивали како болест. Знаеш како, затоа што некои твои колеги, ага. Колешки што доаѓа овдека, вика, не, вика, мозокот лаже, вика, која бара шекер, затоа што е навлечен и така натаму. Ти викаш дека инстинктот наш е добар? Инстинктот наш е добро, зависи како ние сме се поставили. Значи, битна работа е комплицирана тоа, малце работа, значи, не е едноставна. Е комплицирана заради тоа што ние у принцип, која ќе... Значи, он секој сака позитива. Ама човек е убеден, види, мене ми се јаде баклавава. Те разбирам, те разбирам. А ти значи, викаш, ти викаш, значи, не баклава. Земи, јаболка, исто ќе се смириш и задоволиш. Сеја ќе кажеме, шо е како. Што се случува? Како клипот, овој, зема мириса хамбургер да, и гризне од јаболкото и плаче. Значи, имаме, воля. Ние ваква состојба имаме. Значи, ние, нашиот организам, заради страв на недостаток на лакото и малнутриција појавување, на слабење, као што се во Африка, тој секогаш складира. И он вика вака. Вака функционира. Попрво ќе складира, одо што да ослаби. Во плюс секој ќе ти дозволи да идеш. За него е тоа плюс благосостојба.
А ние викаме, хеј, Плусов ми ствара големи депоа. Прво ми го ние, значи, смало... еволутивно не знаеме дека имаме проблеми. Ние ама еволутивно, например, во... ние сме станували луѓе, и сме одреле. Прпат сега чувствуваме сериозни, масовни последици од дебелината. И така, ние од 50-та година, 60-та, да кажем, починја... имаме обесити и почини. Да, очи кога ќе ги видиш, оние старине фотографии, 30-ти години. Да. Ве види 70-ти години, охранете Јадран, се, да. О, Охрид, да. Сите слаби. Плажа, дебел човек била, нема. Руска плажа во Скопје, исто дебел човек нема. Нема, земи ги старите фотографии и ќе се чуди. Ама сите јаделе така како што јаделе. Не само што јаделе, прво нутритивните вредности што биле во храната се биле точно димензионирани. Сега имаме храна која има недостаток на нутритивни вредности заради начинот на обработка, заради семето, заради хибридното семе поставување и ред други работи што се случуваат. И вие се ќе го исконзумирате тоа, меѓутоа намалено, С витамин намалено, Е витамин намалено, Б витамин и вие на крај доаѓате зимата, јадете, јадете и на крај еден голем проблем. Пестициди пуно, нели? И вие сега плюс токсини внесувате во организм. Да се вратиме на диетата. Значи, во суштина диетата е мали оброци, богати со протеин, со голем дефицит на јаглени хидрати, јаглени и, шекер, хидрати. И шекер. Е сега, кога доаѓа кризата, ти велиш како ако те разбираш, да ја објаснам кризата обиди. Зашо доаѓа? Зошто доаѓа кризата? Зашо наркоманот? Зошто наркоманот греа? Значи ние кога ќе бидеме во некоја си состојба таква, да кажам, каква? Стрес кога имаме, тоа е најголем вако. Затоа нели викаме желудникот одма почне да лачи, бара нешто. Кај мозокот има. А кај мозокот? Ние најмногу најдобро се чувствуваме кога ни се ослободи хормонот серотонин. Тоа е серотонин со слобода кога ќе изедете 100 грама чоколада. И дај бе серотонин. Тоа е истото. Значи морфиумот го имитира истиот хормон, серотонин. На истите центри удира. На истите центри. Затоа вие викате дај ми уште. Организмот има може да прими неограничена количина на серотонин. И вие кога ослободувате едно нормално ендорфин после тешка напорна работа, нели, дали е тоа вежбање? Како награда. И како награда е ендорфинот. А серотонин и секогаш кога ќе зеде тапс, ќе се ослободи серотонин, па вие сте една блажествена состојба. Меѓутоа, за организмот секогаш внесувањето на енергија, било како да е сладко, едно друго, многу бргу го враќа во играда и тоа што ќе му го ослободите хормон, тој се чувствува добро. А ние што имаме задача тука? Да ги ослободуваме, да внесуваме овие што се протеини, да ги користи депоата од тука и организмот еден известен период ќе ствара отпор. Затоа имаме ние и заменски оброци кои се со, да кажам, со вметнати шекери кои не се крисели балансирани. Повеќе така. На протеин. Чекай само на протеин. Што прави организмот со шекерите? Одма ги троши, вишокот го талоши. Браво. Што прави со мастите? Исто, значи, после шекерите ги претвори, од јаглените хидрати не, не, не. Ги претвори. Кога внесува масти јас? Е, мастите, тоа е проблем. Значи, некои масти се користи. Например, ако користите вие медитеранска исхрана, тоа е добро ја користи за лосос, овако и так. Срдени е, и така. Омега-3 и така. А останати, например, трансмасти се лепат за цревата, се лепат на хепарот и се ствара триглицериди, се ствара лоши значи, от вишокот масти ние абсолютно. Не успеваме да го исфрламе. Не го успеваме, лепиме. Ама го лепиме. Вишокот масти не се претвара во сало. Така е, така е. Така се лепи по органите, посебно по артериите се лепи. И значи, значи, све ова шечер. Значи, да шекер, јаглени да хидрати тигар, и дел масти, да. Вика, тигар кој ќе проба човек, после ништо друго не е. Да, вика, нема ништо повкусно од него. Да се вратиме. Да. Што прави организмот со протеините? Значи, протеините му се потребни најголема храна за сите, значи, зашто имаме ние многу мускули, за ти имаш, движење, добро, за движење. Не, тоа ти имаш, секојдневното движење. Ја имам шеќер. Да, за секојдневното движење. Лижавче. И вршење на моторичките функции во организмот се троши шеќер, дури умственото што е. И тука се трошат протеини. Најмногу, зашто вие на пример за да створите мускул. Што прави со протеиното организмот? Значи, он ги зголемува, ги храни мускулите. Мускулите. Да, и мускулот ако нема протеин, зашто вие во принцип со работењето со вежбање ќе го искинете мускулот, а он го пополнува мускулот и он нонстоп го зацелува значи, мускулот. Значи он е билдање. Билдање, така. Не влага протеинот во сало? Значи протеинот не. Значи вака сега, значи протеинот ние главната храна која ние имаме овако, значи имаме ние протеини добиени од животинска форма и имаме добиено од растителна форма. Значи како и ние треба да правиме баланс. Кога ние баланс. Мислиме кислород, ама кислородот е само 21%, 89% е азот. Азот. Така да значи, и викаме воздух, така. Ова е
Така, без протеини, значи вие ќе издржите ден. Но протеин не дебеле. Апсолутно дека а вие ако претерате на пример све дебеле, нели? Све ќе ви направи проблеми, нели? Ако вие земете и изедете денеска, значи тоа нели билдерите тоа го прават, ќе изеде денеска 2 кила пилешко месо, нели? Богато со протеин или јунешко месо на секој килограм по 2 грама протеин има, или ќе земат оние барсови што се кои има по 20. Тогаш зошто протеини во диетите? За да ги користи јаглените хидрати и мастите од депоата. Тоа е главното. Зошто? Затоа што ние правиме комбинација, како што кажа, со воздухот, со азотот и со кислородот, така? Ние мораме да имаме, значи ние мораме да имаме тука една избалансирана, зашто викам избалансирана исхрана. За да го направиме балансот, ние мораме да внесеме протеини, ние мораме да внесеме шекери, мораме да внесеме јаглени хидрати и масти. Но овде акцентот прво. Во оваа храна нема масти. Така е. Нема шекери, така е. Но има многу, многу, многу протеини. Најголемиот дел е протеини. Меѓутоа, мастите ги внесуваме на следниот начин. Бидејќи е дозволено во оваа исхрана да внесете од позитивната листа зеленчук, значи тука е дозволено. Сеќе ме убедува дека од брокула, пиперка, брокула, карфио. Вадам чварки. Ајде. Сите тие работи се дозволени и дозволено е да ги прелеете со две лажици маслинов зетин. Зашто? Заради тоа што маслиниот зетин, тоа се лесни масла и се добри за нашиот организам, заради тоа што се богати со минерали, витамини, се да значи некој минимум. Во суштина сакаш да ми кажеш трансмастите се проблеми кога се преработуваат. Значи трансмастите ви се оние масти што ги користите маргарин. За воктот. Маргаринот, веќе да не дискутираме, нели? Тој заборавете го ни за кондури мачкање, е тоа луѓе велат. Така, нели? Кога ќе оној зетин која не се менува со едно печење, па тој прве, па кога ќе направите пржени компирчиња, па кога ќе направите чипс, кога ќе направите, значи тоа се се преработени. Значи кај се преработува, шум се рафинира масло, тоа најубавите ли работи мора да удри. Апсолутно, апсолутно, сега е тоа трансмастите. Значи од нив треба да се бега, треба да се иде со здрави масти. Така. Колку треба да биде калорискиот дефицит за организам сериозно. Значи, ја е држев оваа диета, се фалев дека негде ка спуштив на... мојот метаболизам беше 2000 калории на ден, го спуштив на 1500 со високи дози на протеин, за 3 месеци скоро 20 килограми ослабев. Так, е сега идејата. И се чувствував секој ден се е подобро и подобро. Значи, зошто? Што направив јас? Затоа што почна да ги користи, влезе во кетоза и почна да ги користиш депоата, масните депоа што беа наталожени. Со самото тоа го прочисти организмот. На тој начин се исфрлат сите токсини. Токсините се закачуваат како кристалчиња на масите и на депоата. И со самото слабење, тие доаѓаат во организмот, се испуштат, влегуваат во пробавата и низ пробавата вие ги исфрлате. Се средува перисталтиката, т.е. пробавниот систем, нема веќе остипација и констипација, вие почињате да функционирате. Почиње метаболизмот да ви се враќа во нормала, што значи дека кога внесувате храна и таа редовно е сврлата преку фекалиите. Значи, нашиот организам мораме да знаеме и тоа е совршена креација и на 4 начин. Машките на 5 жените се прочистуваат. Тоа е преку дишењето, преку потењето, преку исфрлањето на измет и преку мокрачата, жените и преку циклусот. Затоа има проблеми, нели, жените кои ќе влезат за тоа подолго живеат. И живеат подолго, да. И живеат подолго. И тоа е она како ние се прочистуваме. Зошто механизмот на кетозата? Кетозата е во суштина дефицит на слободни чисти шекери кои организмот не ги преработува, директно идат во крвта. Така. Значи, тие идат директно. Кога тоа не му го давам, он топи. Но зошто јас во тие 1500 калории, измеѓу 1300 и 1500 јас имав? Така имав? Па 1500 до 1800 доаѓа, така, али... И со 200 калории разлика ја толку брзо? Не. Или тоа што влегов во кетоза? Во кетоза. Значи, битната работа се да не ги збугниме гледачите. Да не ги збугниме гледачите. Да. Зошто, например, иако мала еве била 500 калории помалку земам на ден, пак 1500, да, да. Но зошто грам шекер го растура тоа и сталт позиција. Што е, што ја треба да разми, ова како она кога не разбирам струја, вати и волти. Така и со шекериве и со јаглени хидрати. Значи што е идејата, главно идеја. Значи главно е зашто нашиот организам е совршена креација и вие тешко ќе го измамите него. Тоа кој е научен он да внесува одредена количина на калории,
вие морате да му ја дадете, меѓутоа мора да го измамите со тоа што ќе му внесете повеќе течност. Заради тоа што во оваа програма имате вие 2,5-3 литра течност и има супи кои се прават една друга, за да количината на запремината на желудникот биде секогаш полна. Значи, мери и количина она. Така е. Значи вие кој ќе му внесете, ве забележете, треба на секој 3 часа да внесете оброк. Толку ќе бидете добро испрограмирани, веќе третиот час не мора да гледате на часовник. Точно ќе знаете дека треба да внесете. Ти викаш кога се јаде 2 сати капка течност во сега. Така, сати по до 2 да не, бидејќи ќе го нарушите. Хепарот, тоес панкреасот ни излачи ензими кои преработуваат храната, вие му додавате вода, ги разблажувате и тоа веќе не е тоа. А лошо ги вари. Да, и одма варењето значи, ви. Храната прво дали е ваква или било каква, кој ќе јадеш да не локаш, туку така да оставиш за да убаво се свари. Така. Дури после тоа се пија течност. Така. Значи, а течности под... пред тоа можете, да. Пред тоа, пред значи тоа подобро можете... пиво напише пред тоа, а не вода за пијата. Вода, да, така. Вода напите се пред тоа или ракија напите се пред тоа со салатата, па супа и после тоа влезете, али после тоа немајте да зиваме. Значи тоа се некои значи, работи само се... за оброкот два са. И затоа Французите јадат колко стоки, а вакви се да, слаби, да ама кај нив 3-4 сати. Па ни едно кралско семејство нема дебело. Винотото дури им завршува. Така е, така е. Не или цело време се со вино, нели? И помалце ќе пити не пет големи. Ние знаеме многу големи количини да... Што прави шекерот за да ме извади од кетоза? Зошто од кетоза не ме вадат кога се топат шекерите од мастите? Нели? Па влегуваат шекери? Не, вие спречувате. Не, вака. Да? Балансот се нарушува. Значи, ние викаме нема да внесуваме шекери од страна. Добра. Зашто знаеме дека шекерите се претворили во масти во нашиот организам. Okay. И ние викаме ќе внесуваме протеини. Ќе внесуваме протеини, а организмот кој ќе го донесеме до таа фаза кој ќе му затребат шекери да почне од депоата да црпи. Нормално и масти ќе се црпи од таму, ќе се црпи и се што додека црпи од депоата, да, јас сум во кетоза. Така. Зошто во кетоза сврла... кога ќе влезе организмот толку брзо слабе? Заради тоа што нагло се... Значи, вие морате да имате секојдневно баланс. Значи, во нормалната искрена... И малко грам шекер значи, тоа го нарушува. Зашо имате грам ниве... шекер. Затоа дијета ва вика прво заборави на шекер. Така е. Значи, затоа имаме ние оброци кои се направени од стевија. Што е многу додат, тешко, што е многу тешко ти ова дома, затоа да. Ова помага. Имате крем да бруле ми... да си направите, вкусот во устата ви дошло, рецепторите ви забележиле дека имате шекер, мозот го регистрирал, тој вашиот организам е оке. Вие давате не само продавницата, вие давате и бесплатни совети на луѓе кои за нутриционизам. Па не само без за нутриционизам, примора, било што да купи. И за спорт. И за спорт. Спорт. Зашто? Бидејќи најновите научни истражувања од областта на спорта кажуваат дека 70% од успехот на секој спортист е врзан со исхраната. И ќе ви објаснам зашто. Вие во неделата ќе јадете 35 пати, а ќе тренирате 5 или 6 пати. И се не можете да видите. Прогубни се податоците кои кажуваат. Многу диети има, но има една страшна работа која вика rebound ефект. Ова е диета која може би најблиску до онаа совршена, каде што брзо ќе ослабиш, човек немаме волја, немаме време и со оваа диета стварно брзо се успева. Но човек се мотивира. Зошто после извесно време паѓа таа мотивација и пак се, ај ке зеам сеја пица, ај ке зеам ова, ај ке зеам значи, она. Тоа... Ти велиш... Пошто има попусливоста. Значи, организмот нормално е дека у наредните 6 месеци или година дена ке веде. Колега ва мој. Така? Така. Значи, он јаде шекер дневно колку ја и ти за месец дена. Може би има тука и генетика. Може би не внесува протеини до... Значи, life is a bitch. Мораме да си се прилагодиме према наши непредци. Значи, сум имал некој јага порчин што преишто јадал благо и сега ја последиците. Има генетика и во тоа. Меѓутоа, не можеме да се оправдаме на генетика, посебно не сега. Така? Бидејќи сега имаме толку ефикасни средства кои можат да ве донесат до една одлична форма и тоа за период кој ќе нормален зборам за продимет. Така. Значи за продимет производи зборам
Зашто ние, јас кога сум истражувал кој производ ќе го направи тој и затоа кажуваме дека медицинска диета да не би наштети на здравјето да добиете вие. Значи со ова не само што вие ќе ја подобрите својата состојба, туку вие со ова ќе го спречите диабетот или шекерот, овие што се шекерните единици ќе ги намалите, ќе ви се подобри имунитетот, ќе ви се подобри состојбата, ќе почнете 2-3 конфесиски броја ќе бидете подоле, ќе почнете подобро се чувствувате и после тоа навистина би било смешно да вие кога ќе се измачите да дојдете на таква состојба да му поверувате после тоа да не можете со мозокот да се расправите дека у наредните 6 месеци или година дена тој нормално ќе сака да ве врати. Ако вие 20 години сте биле на килаж од 120 килограми, сега сте на 90, нормално дека ќе ве сака, тоа е неговата комфортна зона. Он ќе сака да ве врати во таа комфортна зона. И затоа имаме Пидер. Ние после тоа да после тоа имаме здраво. Ама вие нема се вратите килограмите, нема ги вратите преку ног 30 килограми, не одма ќе примете на вагата 1-2 килограми, одма ќе се јавите. И тоа ни го направи и короната. Да. Е се короната толку. Да, дали примети колку луѓе кажа килограми и си направија проблем. Абсолютно. Седи дома, локдаун, помалку шетање, помалку искачање, стресот, гледај телевизија, лапај, бутај грицки, ништо не каснав, ама никој не вареше брок. Така, никој не проклен. Има еден друг малце посуштински проблем. Зашо вие доаѓате, зашо вие кои имате корона, имате болки во мускулите. Имате омалаксаност. И вие веќе не знаете што да направите да го надминете тоа. Значи вие нормално ќе земете и аналгетик. Разбирливо ти е тебе? Ке, да. Ќе земете и аспирин, ќе земете било какво средство, чаеви, едно друго и на крај ќе доаѓате и ви кажете, па добро, дајте малце сега и чоколадце, дај малце чипс, дај малце ово на... И се тури дебар. Така е. И ние сега тоа да, меѓутоа поминало тоа. Ајде име сега што може да сториме. Значи, нема ни еден безнадежен човек. Има само, значи, Емил Куе, како добар, да кажам, и научник и бил по струка аптекар. И он вика, ха, сите болести се излечени, само не се излечени сите болесници. Значи, за секого има нешто што може да се направи. Значи нема некој да каже јас сум безнадежен. Само значи, треба да се обрати да... Програмата е поделена на ке спортистите сте... почнат да кажувам. Да. Исто така, многу битно да уште да ти остане минута, да. Не, не, види, тогаш у четврток ти е наредната емисија пошто нема да стигнеме за реши и коредица. Еве за реши ги кажа. А ја за диетава можам уште 2 сати. Да, добро. Еве зборам се. Затоа отворам телефони. Готов си, готов, да. Готово е. Да, да. Еве да завршувам, значи основата нека биде. Да. Зелено, зарзават, без сол, со малце маслиново, со многу... Па ќе бидеме као клише. Ама тоа е многу да. Е клише. Значи, не клише. Ајде да тргнеме здраво. Ајде да почнеме со 2 чаши ладна вода од Сабајле. Тоа важи посебно за оние што имат низок притисок, заради тоа што тие вода не пијат. А ние со висок? Да. Со висок ќе намалиме количина на внес, на вода. Течност. На течност. Зашто тоа е чиста физика. Како се расправа со тоа, јако пи вода, дали ти нормално? Да. Мири ми притисок. Да, после тоа имаме јаболки. Па после тоа имаме ама јаболката има шеќер. Вие ќе земете малце покисела јаболка, не морате баш оние најблаги јаболки што се. Али тоа е помалото зло зборам за оние нормални овако што се. И вие тој шеќер ќе го потрошите така. А ти збориш нормална исхрана. Нормално како да го направиме? Не, не, ја зборам како да ослабиме. А со ова како да ослабиме, станувате, пиете 2 чаши вода, го пиете. Продимет протеинскиот шејк. После тоа 3 сати дали навистина, зимате... Дали на вистина количината... Ја едно време се сомневав дека овде ка има некое средство да. Кое ми го убива гладот. И не ви верував кога ме убедувавте дека количината на протеин, затоа што земам повеќе протеина, помалку јаглени хидрати и масти, протеинот сам ми создава ситост. Дали е тоа вистина? Вистина и тоа. И нормално, кога ќе земете овошна каша, само и од овес на бабрува. И кога ќе набабри во организмот, вие имате чувство ама добро, на ситост. Добро, тоа е едно, има милион од другите така како што ги гледаме, да, да има повеќе, имате има повеќе, пилешка да, салата, туна салатите, стелини, цели, ова значи, готови оброци. Така. Има супи, особено така, мојата омилена од дома да. Има да, еве од зеленчук, брокула, пилешка и така натаму. Нема све во продавницата, но има повеќето од ова. Бидејќи доста се троши денеска бев, видов 3-4 пакета да, за струга отидова. Да. А то доаѓаме сега до вториот дел каде што ние дискутираме дека нели што се случува пост ковид.
пост-ковид, луѓето да имаат проблем. Добро, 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 јас сум тука за диетава. За диетава, да завршиме. Значи, диетава не е само... не е само брзо слабење, туку е здраво слабење. Значи тоа е дискусија како ова, во училиште за здрава исхрана да се. Кој го произведува ова? Чиј производ е ова? Дали ова точно холандска, се знае? Холандска фирма го произведува, што е сместена во Ајндховен и еден од лидерите во светски сразмери во Европа за производство на диетска храна. Диететска? И, да, диететска да, храна и со богата со нутритивни вредности. Каде што 100% од луѓето што ќе дојдат на третман, 100% завршуваат со она килажа која ние смеа замислиле да ја намалиме. Значи, доаѓам, викам, имам 100 кила, сакам 80 да се направам. Завршуваме, гарантирате дека ќе да, имаме ќе фази во кој, значи има 5 фази во кои се ама има, значи под контрола е цело време. Секој во секој момент нутриционистот со вас и ве води. Значи тоа е најбитната работа што нутриционист ве води. Значи еден професионалец ве води како да поминете. Дали бара крвна слика? Обавезно, прво доаѓаме за да ги видиме сите параметри, нели, како што се железото да видиме АСТ-то, АЛТ-то од црниот дроб, какви се останатите параметри, значи како што е шекерот. Значи битни работи што се 4-5 параметри кои се битни за да знаеме како и исто така ќе ги пратиме дали се менуваат тие или идеме на подобро. Сами ќе видите дека таа работа иде. Повели прави сега за ковид. Овде како ќе сечеме ли емисијава или сакаш да ја продолжиме? За да имаме у два сегмента, еден да биде продимет, еден да биде да реши. Да, може да направиме пауза. За сега продолжуваме или сакаш да продолжиме друг пат? Гледам колку ќе ги изнервира мојве од режија. Ништо, ајде продолжуваме ово уште кратко. Не, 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 ама морам да ја одвам. Две емисии ќе бидат на YouTube. Добро, добро, окей. Или сакаш да ги врземе двете? Абе, еве сега за 10 минути ќе кажам за решите и ние сме спремни после тоа да размислуваат луѓето да постават прашање. За решите? За решите, да. Не, ајде, повели. Повеќе. За 10 минути ќе... За 10 минути ќе правиме пауза. Да. А, знам, а ја еден човек одрет сум за овие работи, знаеш што прават се у режија? Ајде, искачаат на пуш пауза, остај го, и сега до утре. Значи, ние тама работна температура постигнавме. И мене не ми се прекинува, искрено ти кажам. Што е битно? Значи, два фактори се битни. Зборевме за пост-ковид и за време ковидот. Значи, дојде... она што го дискутираме низ многу емисии. Имунитетот и имунолошкиот систем. Имунитетот е наша прва одбранбена лидија пред нападот на микроорганизми, на вируси, на бактерии. Секој здрав човек има одреден имунитет. Тој имунитет се справува со тие. Како ни се намалува имунитетот, така ние не напаѓаат бактерии, микроорганизми, вируси, и све останото што е штетно за нашиот организм и не прави да бидеме болни, дали се тоа крајници, дали се тоа запалење на плуќа, дали се други болести. Што се случува? Ние треба имунитетот секогаш да го одржиме на едно многу високо ниво. Зашто? За да може да не одбрани од тоа. Може ли постојано да го држиш имунитетот? Па, затоа сега ќе дискутираме ние Въртежи да држи, па, треба може ли да има тоа синусоида? Значи, ние мораме да имаме пред се здрава исхрана, здраво тело, значи мораме да имаме вежбање, телесни вежби. Дури некој ќе се запраша, ако некој ве праша дали имате 7 минути од денот да одвоите за телесни вежби кои ќе ви го подобрат имунолошкиот систем, имунитетот и здравјето за 30%, вие сигурно ќе имаме 15. А вежбите за 7 минути никој не ги практикува. Значи слободно, еве кој сака некој дојде. Збориме за циркулација. За циркулација, за виталност, за отварање на за мислам затоа е вежбата заради циркулација. Па вие ако имате добра циркулација. Меѓутоа, добро што имаме ние реши и кордисепс, со самото конзумирање на реши и кордисепс го држим на одлично ниво нашиот имунолошки систем. Решито и кордисепс се познати по две работи. Прво што се реши, што да, е кордисепс? Реши, иако сме го кажале реши, за кордисепс се две медицински печурки. Решито се наоѓа во Кина и таму се одгледува во тоа е планината Вунг, каде што е тоа се пределите кај што може да се видат. Може да иде видео. Дождовни шуми се тоа, каде што во точно истрасирани подрачја има лок култивејшн, има неколку видови на култивација, него најдобра со најмногу активни компоненти лок култивејшн. Што е добро кај решито? Решито е по назив ганодерна луцидум
И самото во себе ја содржи таа ганодермична киселина што ја нема во другите печурки и самото тоа познато е по трипентеноидите кој во принцип е онаа активна компонента што е и полисахаридите нормално што и дава мокноста на рейшито. Значи има мокност. Во традиционалната кирјанска медицина се користи за лечење на многу болести, како што и карциномот. Сега ќе идеме. Да. Само ајде. Да им кажаме на гледачите. Ја им кажав дека си магистер. Така е. Како гласи твојот магистерски труд? Активни компоненти на Ганодерма луцидум, кој ги најдовме во сите примероци. И во Македонија најдовме печурки Ганодерма луцидум, али главно беше печурките што ги носим и производите што содржат Ганодерма. Кажи го насловот уште еднаш кратко. Активни компоненти на во Ганодерма луцидум печурката. Во медицинската печурка. Значи, ти си магистер на за рейши. За рейши, да. Тоа е мојата омилена. Окей. Okay. Сакам само да им појаснам на луѓето зошто те прашувам тебе, зошто не прашувам друг. Магистерска работа што на факултетот за фармацевски. Апсолутно. Во Македонија на оваа тема. За оваа тема, да. А видеото ни на некој начин ни илустрира делот лие. Тие работи. Ова... Е, овде се подрачите, каде што се... главните... Решито се произведе и во Канада, сум го видел, и во Соединетите држави. Значи, дискутираме... Но зошто Кина е значи, клучна? Вака, заради тоа што главниот хабит или главното место каде што секојаш се наогело, биле дождовните шуми во Акот. И порано се викала фантомска печурка. Дождовни шуми во Кина. Во Кина, е, што гледате, не во Амазон. Не во Амазон, нели? Може би и таму се наоге, сега тоа, не, али во Кина е главното. Добре. Така. И порано се викала фантомска печурка, заради тоа што ретко се наоѓала во природата и била одредена само за кралеви, бидејќи толку мок имала, тоа се викала и називот сам на кинески е линжи, што би значило билка за многу болести. Така да сем имунитетот, сем другите болести што доаѓате, активно лечи. Така да се нормално ние се уште ја потребуваме како додаток кон исхраната и драматично го подобрува имунитетот и затоа сите би требале да земат за да може во овие тешки моменти да имате еден суплемент кој така концентрирано ќе го внесете во тоа и ќе ви го подобри имунитетот, а нема никакви додатоци. Ова е фабриката која фабриката, не произведува, абсолютно. Него ги суши, ги меле и ги става во капсули. Така. Бидејќи оној кај нас може да земете чисто да пробате, на пример има во прав рейши. Така. Ја не знам како можете да го јадете. Тоа не се. Да. Нели, тоа е иначе, не, основната... толку има вкус како вим да си земал така. Некој хемиско се, толку е моќна, потентна и не можеш со ништо да го замаскираш. Така да овие овде кај па во капсули и многу лесно и се конзумира. Да. Имаме да. И рейши мелени спори направено од спорите на рейши печурката. Од еден тон рейши печурки се добива само еден килограм спори и затоа и се тие имат повеќе активни компоненти, бидејќи секој спората или семето има внатре повеќе енергија, како лененото семе, како со самото семе. После имаме естракт од ова што е естракт од маслен естракт. Произведен со најнова технологија, тоа се вика... Што е тоа маслен естракт? Тоа значи, е во овие да, да, гел капсули? Е, како гел капсули, што се... Ги видов овде, кај се чуда, викам, што е тоа? Тоа е маслен естракт од решито, значи како сусамот, кој ќе опритисете, сусамот во принцип е... Печурката има и мас во него? Така е, така. И вие ќе извадите и затоа се тие и малце поскъпи, меѓутоа како маслен естракт, секојаш можете подобро и апсорпцијата се прави во организма. Кажи ми, каква е... Пред да збориме, бидејќи имаме неколку пати елаборирано во емисија, ако имаш, чувствуваш потреба, ќе го каже. Кажи ми, колку години го продаваш рейши во овдека на нашиот пазар? 15 години. 15 години се наоѓа. Дали имаш, дали тие што влегоа и што почна да го користат, се уште го користат? Значи, имаш много. Ли клиентела? Значи, имам клиентела. Редовно? Што од прв момент, сега може по бројка се може 200, може се 3, може се 500 и така на веќе нема. Заради тоа што сами зимат па препорачуваат. Многу луѓе драстично подобриле својата здравствена состојба. Значи, драстично, мислам, толку го подобриле својот имунитет да разни состојби во кои се наоѓале посттравматски ги со решито и со кордицепсот ги надминале. Како помина твоиве?
што знаеш дека редовно конзумираат риши, значи, и кордицепс, како поминаа за време, значи, на короната? На короната и да дошло и да имале, тоа биле симптоми, или биле асимптоматични, или имале еден ден температура, или се почувствувале еден-два дена, чисто за да знаат дека вирусот поминал низ нив. Имаме луѓе кои се во Србија, вика, јас забележа дека сите околу мене ќе фатат грип, вика, јас грип не фаќам. Сите ќе им се случи, вика, некоја си состојба, кондиција слаба едно друго, јас секогаш сум во добра кондиција, бидејќи зимат секогаш комбинација реши и кордицепс. Секојдневно? Секојдневно. Па јас од себе станам, взимам три реши мелени спори, три кордицепс, ги пијам шест и од, мислам, нема тука цел страшно. Цел ден ти држи. Да не заборам во текот на денот. Нема предозирање? Ма нема предозирање, нема нос појави, затоа е тоа добро. Што е разликата? Да, добро. Е, чист производ, значи нема никаков полнител внатре. Може би вие ќе сретнете и на пазар, од други меѓутоа, многу често знаат да додадат полнител и да биде овој 250 милиграма, да кажам, тоа вика, јас имам реши од 400-500 реши, само тоа е лесна како печурка и не може повеќе од 250 милиграма се собере во една капсула. И они ќе додадат, дали ќе додаде пченкарно брашно, дали ќе додаде ленено семе, едно друго, вика, аха, реши, и се ви имате таму реши 30, косто или 20. Густи за сопраска, а нутра тиква. Така. Да, да, е густина. За разлика од решито, кордицепсот, тоа е нешто, билка исто така, која го подобро имунитетот, која подобро здравствената состојба, меѓутоа, заради присуство на аденозин трифосфат, дава многу енергија. И плюс тоа, го зголемува присуството на кислород во организмот за 30%. Зошто се вика кордицепс? Кордицепс е назив кој во принцип означува срце... овакото. Не, дали има врската? Не е толку многу поврзан со срцето. Иначе, не. Ознаката на кинески кордицепсинесис значи малецко крзаво стапче. Така да можете да тоа е сега некој облик на реши ганодерма апланатум, тоа што се наоѓа и кај нас се наоѓа вакво. И таму има активни компоненти, не така како што има у ганодерма луцидо. Значи ганодерма луцидо ме закон за тоа. Ова е друго. Втори, овако, то можете кордицепсот да прикажете. И кордицепсот, например, најголем потенцијал покажала една спортистка Јохија Ксао, која пред 1993 година, значи пред добри, како доаѓа, 30 години, го подобро рекордот на 10.000 метри за 42 секунди. Шо? Значи, тој рекорд беше симнат минатата година или пред минатата година за 2 секунди. Значи, 30 години стар рекорд беше минатата година. Нормално на допинг контролата ништо не се ништо не се покажа, вика, добро што го тоа е, жена беше и вика, што се случи? Зошто тоа за здравје и за вака? Ајде да се вратиме. Просто ќе кажам, кордицепсот расте во природата од 3 до 5000 надморска висина на Тибет и на Хималаите. Таму нормално имаме, значи, логика на нештото природата како го направила. Дефицит таму имаме на кислород. Кислород. И затоа па, вие добро, кога го земете... Кокаино. Па сега не дам го и никој што користа. Сега ме влечеш да јадам сега. Еве ги спорите тука како се произведува. Чекай сега, не ми го трябваме тоа. Чекай, паузирам. Значи кордицепсот, не за кокаино, стварно за кое многу малку знам, не сум проучувал доволно. Кока-кола ќе ја прашаме. Да, али кордицепсот заради тоа што и тоа го приметиле по јак говедата пред да одат на големи патувања и тешки патувања, тие конзумираат огромни количини. Откај знаат јак говедата дека кидат на патување? Па нели ги товарат, нели? По товар дека ние да касем. И така го приметиле сточарите дека тој почне нормално да го зима, дека и ние ќе го исконзумираме. Дека ова е традиционална кинеска медицина, да. И дека воопшто не е шега. Ние во почетокот на кризата со COVID-19, прво што беше препишани огромни, енормни дози на антибиотици. Иако неколку лекари прилично доблесно се обидуваа да им кажат дека е тоа погубно, особено за нашиот прв одбранбен систем за имунитет. Желудникот, кај што се уништуваат сите здрави бактерии. Цревната флора. Цревната флора. И таа, кој ќе се уништи, после готов е целиот организам, не може да... Не се, да се вратиме. Зошто? Ја доаѓам до некои податоци, но не можам да ги верификувам. Малце ми е и тешко да ја следам кинеската, па со сите оние транслейт. Со што се лечеа кинезите кога заболеа од ковид и кога имаа симптоми? Значи, ја не видов таму
сума мет или ваков мет или онакви антибиотици и така натаму. Но знам дека во тој период ти не можеше со месеци да донесеш риши и кордицепс од државата Кина. Вика, имаме здравствена криза, нема извоз на риши, затоа што знае дека милиарда луѓе со тоа ќе се лечат и ќе се спасат. Така е. Дали е ова вистина? Значи, голема е вистината. Кинезите може би најспремни ја дочека короната и општо сите болести. Пред све, заради енормните количини на користење на реши. Значи, тие решите и во природна форма што е, прават чорби од него, прават супи, го користат како чаеви, значи секој дневие тоа е реши кај нив. Тие не го конзумират само кој има потреба реши. Купувато на пазар на го пазар го има да го купат решито. Нормално, некогаш ќе одат и во аптеката од фирмата Ганохерб. Да, ќе отидат и ќе кажат, добар ден, сакаме, имате чај во кесички кој, значи не мора да се мачат да го барат во природата па да го сушат и да го прават. Кафето што ми го даде. Лелама е добра. Одлично, американско да, кафе е едно. Супер, ај, не е битно, нечем да го зборам, затоа што фала ти ми го подари тоа. Го испив, ја подобро. Зелен чај заедно со реши, например. Тоа е зашто нешто зелен чај и реши? Па, заради тоа што реши има по, во својата структура вкус многу горчлив, нели? И кога ќе го земете... Много е горчлив. И затоа горчината му ја упива малце зелениот чај и вие добивате еден напиток кој што малце на горчно. Можете да ставите на лажица мет и да добиете еден прекрасен пиелок. И во кафето е многу добро избалансирано. Али кафето, што самото кафе е горчливо, веќе немате проблем, тука не го чувствувате многу. Али кај чајот веќе, да, али зелениот... Зошто не антибиотици, не пија кинезите антибиотици, туку конзумира реши. Да. Зошто? Заради тоа што ниеден вирус вие не можете да уништите со антибиотик. Нив тоа им беше јасно. Вие само со силен имунолошки систем и веќе се дефинира дека COVID-19 е болест на крвта. И тие само ја го подобри. Значи, вие со решито ги топите тромбните наслаги, ги намалувате триглицеридите, го намалувате холестеролот, протокот го намалувате, ја решавате перисталтикат или гастроинтерсталниот трак или пробавате ја решавате. Вас сите емоции ви доаѓаат ни стомакот. Ви имате чист стомак. Чекай, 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 полека, има многу поклучни работи од што да ми се расплинуваш у емоции. Велиш, ги растопува тромбовите. Да, тромбните наслаги, што се еден од клучните проблеми пост-ковид беа покачување, како се викаше, тоа... ЦРП-то. Да. Кога е тоа, многу дека, високо ЦРП има, не, и така да, ЦРП-то имаше, тоа значи дека внатре имате некое си воспаление, нели? Не, не ЦРП. ЦРП за воспаление, него високо... Дидимери. Дидимерите. Ма тоа значи дека имате вие некое крварење, дека внатре се случува нешто. Да, затоа кажам дека и затоа се зголемени тромбоцитите. Така е, ама зголемен број на тромбоцити создава тромб, тромбот така може е, да затне така значи, мозок овде, нешто срце или инфаркт. А решите корици со тоа поминуват. И пост-ковид поминува да ги растопуваат сите тие тромни наслаги што се таму. Да многу нема, е, многу лесно ми ја кажуваш оваа реченица, ги растопуваат. Да, тоа значи, малце тешко па се купува. Па нема денеска да го земете и утре да ви ги растопи. Меѓутоа, редовно користење на решито и на корица е нормално тоа да бе. Вие ако изедете едно јаболко, нема утре ви се потреба. Меѓутоа, ако еден период земете или смути, ако почне да земете или било што, ако ја смените исхраната, нема преку ног, вие знаете, дека на 9 сати... Сакаш да ми кажеш, смениш навики и почнеш ова да земаш дека луѓе што, например, им било детектирано на коронографија дека имаат стеснување и дека за неколку години ќе може би и мораат стен, значи, дека мора можат да, да го одбегнат. Така, меѓутоа мора да внимават и со исхраната. Дајте од две страни да помогнеме на луѓето. Не, не. Значи, он мора и да внимава на исхраната, вред, а ова не да ќе го заврши. Колку ова... мислиш дека ова може на вистина да заврши работа? Значи, многу заради тоа што веќе имаме показатели од Македонија. Значи, ова не се прочитани информации, тоа се од луѓе кои дошле тука. Дали се тоа, имаме многу луѓе кои доаѓаат, се чувствуваат многу лошо после третманите на онкологија, што се со зрачење, со вбризгување на хемотерапија и луѓето се чувствуваат со реши, со кодицеп, имунитетот го прави тоа да го дига организмот нагоре, го прочистува организмот, ја враќа функцијата на органите. Тоа е многу добра работа. И зато луѓето се чувствуваат добро. Це витамин кој ќе земете, аскорбинската киселина, која ќе ви ја смени. Значи, најбитно е ние секојаш да имаме базна средина во организмот, да немаме кисела средина.
која ќе имаме ние секогаш базна средина организмот правилно ќе функционира. Ние да не ја закиселуваме со разни со исхрана, да не ја закиселуваме со стрес, со нервози, со неактивност едно зошто со стрес бија закиселувам? Па, како може стресот да ми ја скисели? Што се случува? Да ја стресувам салатата, да не истаам оцет. Па и така и треба да се. Значи, кога луѓето се под стрес, прво добиваат грчви во стомакот. Значи, сите емоции нас не доаѓаат од стомакот. И кога ќе имате, веќе ви се намалува, ви се и регулира пробавата. Значи, вие кои имате лоша прва, имате огромен проблем. Значи, на прво место го ставаме, значи, кардиоваскуларните заболувања. На второ место го ставаме диабетот. Тоа се све, ако на трето или на второ место го ставаме високиот крвен притисок, тоа се све работи кои нас не делуваат, а ние не ги чувствуваме. Нема симптоми на тоа. И ние, кога ќе почнеме да го закиселуваме организмот, тоа е идеално место за развој на карцином. Во кисела средина и во анаеробни услови живее карциномот. И вие стварате услови. И се, ако немате вие доволна измена, ако не изфрлате фекалиите од вас, тие ќе останат таму, што ќе почнат да трулат, ќе почнат да... Значи, тоа е главното, ние да почнеме присталтика да ја решаваме. А решето ви помага, сите они дискутиравме. Решето помага и во перисталтика? Апсолутно. Значи, што прави? Он, у принцип, доаѓа и како сузавица една ќе створи во цревниот рак. И ги голицка цревата да почнат да се движат. И кога ќе почнат да се движат цревата, тие ќе почнат да ги изфрлаат фекалиите. Тоа е главното. Али да се случи тоа, ви морате вода да внесете. Значи, не можеме ние без вода тоа да варава. Значи, главно е да имаме баланс на вода. Шо организмот, за да обавува правилно функцијата своја, мора метаболич, мора течност. А течностите ги црпи од дебелото црево. И сега ние, ако имаме дебело црево полено со фекали... Зошто го нагласуваш? Нормално е сите пијат вода, зошто е тогаш тоа проблем? Ама не пија доволна количина. И треба чиста вода да пијат. Не, он ви кажа, па денеска испив три пива, дена. Не. Вода колку сме испили. Вака, Стрендо објавуваше некој истражување кој вика, не е баш тоа, вика, кој ќе ти рече 3 литра вода. Е, па, ти, ако вика, две, окей. Ако земеш и супа, ако земеш и ова, вика, се треба... Ја сложувам и тоа дека е едно друго. Меѓутоа, ајде да ги избалансираме течности. Заради тоа што, например, супата доје како електролити. Таму ќе внесете зеленчук, ќе ставите пашканат, ќе ставите целер, ќе ставите... Ти збориш то, деминерализирана вода, колку е можно повеќе? Значи, не мора деминерализирана, значи, нормална вода. Дури и очешно можете да земете вода. Значи, помало зло е тоа, нели? Она е вода, нели, шо е со... Треба да биде... Бидејќи има една теза за прочистување на организам да се пие деминерализирана вода во аптеки што се продава. Значи, вода без никакви... Не. Таа не смеете да користите. Таа вода е штетна. Значи, вие ќе се земете вода, па заради тоа што нашиот организм има потреба од минерали, и вие ради тоа треба да ги менувате водата, ако сте пиеле, да кажа, роса, шекер, минерален сум у движење. Ја стварно треба да ме стаиш у разреджувач. Не случајно деминерализирана вода, не. Со висок ПК фактор, да, може да земете, ама одреден период. И таа не смеете да земете док период вакото. Па се зголемува, значи, таа треба да биде 7,2 обично водата, неутрална треба да биде, нели? До 7 е киселна, седуме веќе басна. И вие треба таа да земе. Меѓутоа, не долг период. Ние зато треба и да ги менувате водите. Зашто? Сега се земале, да кажам, јана. Па јаната има такви и таква минерален состав. Путре ќе земете роса. Росата има такво. Па ќе земете изворска вода. Таа има такво и такво. Па ќе земете, не знам која е там, чешмовача. И така. Кај нас не имаме изузетно квалитетна вода. Ја можам да кажам дека само вие на Скопје, Милано и Женева користат вода од чешма, можете да ја пиете. Не сум сретна многу градови во светот каде што можете да вие водата да ја пиете. Ние сме да пие, ние имаме изобретно. Добро. Значи, останува фактот дека Азија се лечеше со рејши, а не со антибиотик за време на криза. Значи, рејшито, супите, течностите, чевите, билките што ги има, значи, тие... Тоа е нивната секојдневица. Ние затоа дискутираме. Хајде да се вратиме. Како значи, ова не е сега да трчам, да купам медно, го испијам за месец дена и да чекам ово. Да. Не, ова значи, треба да го пијам. Мора редовно користите редовно. Тоа, доека организмот не го врати, вие сами ќе забележите кога вашиот имунитет е добар, нели? Нема да имате настинки, ќе ви се врати. Починали некој од твоите корисници на рише? Ниеден. Со одговорност ова го изјавуваш. Да, одговорно кажу. Значи, сите што редовно што користат што добија корона, ни еден фатални последици. Значи никако. Никако.
Зошто? Имунитетот. Значи, главното, имунитетот. Не беа исцрпени, секојаш беа во добра кондиција и секојаш знае што сака. Што преи решито за да го подига имунитетот? Добро прашање, уште по-добар одговор. Значи, решито содржи многу микро и макро нутриенси, содржи, као што кажав, активна ганодермна киселина внатре, што е како еден од активните, содржи полисахариди и содржи пептиди. Сите тие компоненти се од витално значење за нашиот организам. Содржи и германиум, содржи и селен, содржи и цинк, содржи сите оние елементи, содржи витамини, минерали и така натаму. Значи познати и непознати за луѓето. Колку активни елементи има? Преку 140 активни компоненти внатре. Значи, вие кој ќе го земете, затоа не сакам да се задлобочувам тоа. Вие го земате тоа, вие земате некој имун бустер. Значи, дали е тоа на Г132 што го рекламирате? Во сите имунолошки препарати, главната основа се решите кордисетот. Ајде да погледнеме, да го погледнеме, што прави ганодерма луцидом, и како она функционира и како ти можеш да го коментираш тоа. Е така. Значи таа после од 1989 година, значи 35 години. Ова е компанијата. Ова е компанијата, ова се каде се наоѓаат плантажите контролирано. Од таму каде што ти земаш кокава и печуркава огромна. Па големо да, значи. Добро бе, ова се јадели нешто тука со млече, може чорба да се правили, зашо е дрвенеста. А дрвенеста е тврда. Дрвене тврда е, да. И не можете ли можете чорба да направите овде објаснува. Не мика онака. Спорите како се прават. Значи од 1 тон реши печурки можете да извадите само 1 килограм спори, а спорите, како што кажав, имаат активни компоненти повеќе, како и секоја семе или секоја спора. Зашо не земеш семе овде каде одгледуваме? Па, треба посебни услови и после тоа треба да се организира подобро. А таму има, значи, треба организација. Идеални услови природни. Да. Плюс тоа, кинезите за организација. Па, така, секако. Одамна имаат вложен. Ајде да ја видиме ова компанијата колкава е, така, кај што видовме за еден краток дел, за ганохерб, бидејќи не се работи за некоја AliExpress, ти реков ми рече компанија, значи, туку ова, многу сериозна компанија. Така, значи, ова е прво све органски производ, значи 100% е органски. Значи, сертификатите се, значи, вие ако не знаете некој производ каков е, што е, вие само ќе ги побарате кои сертификати ги има. Случајно не ги даваат овие како стари списи и така натаму. Значи, за да кажам, ришито е традиција, малце поодамна. Така е. Значи, таа постои повеќе од 2-3 илјади години, се спомнува во кинеската медицина и фармакопеја. И мокноста на ришито е толку содржана во историјата на кинескиот народ, да на оној што е пред Тијанмен скверот, столбот што стои во крилата на змеот, стои ова што е решито лево и десно, а тие ги викале тогаш Fortunate Cloud или облачење на среќата. Да. Сега да видам дали ќе ми го даде, дали ќе ми го даде. Го даде, али само треба да како го побараш. Како да го напишам Тијанмен? Тијанмен, ама споено, не Тијанмен, Тијанман, Тотем? Не, поле. Поле, сквер. Или ај Тијанман пол само за. Е така. Не видам што ќе ми даде. Ево тука. Ово. Ето, добро се гледа тука. Ете ги тие, тоа е решито опишано тука. Значи, на самиот символ што е... Што е овој тотем, прво, ако веќе значи, го... Значи, тотемот, значи, тоа е символ на... На Кина. На Кина, каде што е посаден змеот, опашката на змеот обвиткано е целиот пол, целиот тотем, и поставени се Fortunate Cloud или реши поставено како мокноста што има тој народ благодарение на решито. Значи, символот на Кина е змеот и решито. Така, ова значи, е решито. Тоа е опишено, да, и тоа се вика Fortunate Cloud, го викаат они, или облачење на среќата. Затоа што носи здравје. Апсолутно, и затоа сакам да кажам колку е тоа опен. Па имаше таму пронајдено од 1400 и некоја година, каде што уметници, кралиците и кралевите ги држале решито како символ на среќа, на мок, на благосостојба, на своите слики и на послужавници.
Он вика ганодерма луцидум, а life prolonging magic herb. Да. Значи волшебна. Она не е волшебна, но апсолутно, значи делувањето е скоро волшебно. Така, значи јас кога ги читав првите списи за решито, ја викам па се ова кое 10% тоа вистина, тоа ќе биде нешто amazing, едно друго што се постави како вистинито. Ова ме фасцинира дека е дрвеноста, дека дрвеноста, е тврда. Да. А го видов и тој кога ја чукаше, викам што е ова? Она не е мека, она е стварно како значи од неа се произведува тоници и после се меле. Да. Значи ова е фабриката. Ова е фабриката каде што се прави. Значи преголем, значи нешто такво здание неа видам, ово е изложбениот салон каде што еве тоа е совгелот или маслениот естракт. Каде што и овде се објаснува што е како е. Еве председателот на Гано Херб и самиот е истражувач и од тимот и точно ги гледат генологијат и во природата и на местата каде што они ги засадиле баш во природни услови. Што е ова белово? Од озгоре тоа што се ствара семето што се ствара. Е, од озгоре се сваќа како мов. Тоа се вика спорите се од озгоре. Спорите се од озгоре. И она озгора... така пушта, така да. Се размножува. Е, така и така се размножува. Ова е така, како од некој научно фантастичен филм чудна планета, тоа е. Така. Еве како изгледа кога е шајн, нели кога е чиста. Кога е што? Да... Чиста. Чиста кога е, да и после тоа нели има тоа му, тоа е млада печурка. Не отровна, ти да како не, може да јаде, така. Било како. И ова се спорите. Како... Спорите, ова е тука организирано, нели контролирано, за да не ја напаѓа штетници, се контролира, се плеве и така натам, за да добие идеален стоп, производ кој што ќе има стоп. А што се прави у фабриката со неа? Таа само, значи, се меле, се стерилизира и се полни во капсул. Ништо друго, нема да, никаква значи, обработка, нема хемија, не нема додатоци. Ова се баш шумите во кои што се наоѓа и нормално се наводнува со... чиста вода, изворска вода, значи производот е на вистина ете на Вуи планината е тоа. Така, Вуи Маунтајнс. Да. Еве како се. И дури водата ја контролираат. Значи еве за све имате вие сертификат, значи за било што е он мора да добие дека е органски производ, дека е производ со сертифициран квалитет, дека комплетно производот е подвисува и во други земји. Значи, нормално се извезува едно друго, меѓутоа главно се фокусирани на Јужна Америка, на Азија се фокусирани и Русија. Бидејќи е... Зошто Русија, зошто Јужна Америка? Да, бидејќи таму луѓето ја сватиле пораката дека треба свест, да свест. А кај нас многу се конзервативни во Европа, може би пресилни се фармацевските компании, воопшто не се замарат да бидат присутни во Европа, бидејќи држат 80% од пазарот или 70-80%, така да доека сватат дали тоа е добро, дали не е добро, работата си оди, они се многу задоволни. Што препорачуваш за превенција? Ај, не, до раскажи го видео. Значи, ова се секогаш наградите што ги добиват од кинеската влада и од кинеската фармацевска индустрија како производ број еден и со најмногу иновации и во истражувачкиот дел и во производството. Значи, они имаат многу јак истражувачки дел, кај што секојдено истражуваат и научни студии се пишуваат и во Америка, и во Кина на Пекинскиот универзитет, за да точно знаат што све може да се случи со решито и со кордицепсот и колку тие помагаат и точно оценуваат во која комбинација, заради тоа таму има и ганотераписти се сите тие таму кои го поминуваат. Што е тоа ганотерапист? Тоа се оние доктори кои учат со реши и со кордицепс да поминат многу состојби кои ги имат, сем што е главно имунитетот да го подобрат и да надменат други состојби. Дали си ти... Несоница кога имаат како, лоша како пробот. Како ги рековте? Ганотераписти. Ганотераписти. Дали вие сте ганотерапист? Јас сум ганотерапист, да, бидејќи магистрирав на реши, утврдувајќи ги активните компоненти и што све реши може да направи за човечкото здравје, посебно фокусирајќи некаква... се на имунитет. Они сватиле дека имунолошкиот систем... Античка, некаква технологија.
Што значи тоа античка технологија? Значи дека е тоа стара технологија. Стара технологија. Значи технологија која они само ја подобруваат, нели тие ако се користи тоа и... така да е така стерилни услови, нели порано ќе земе можеби чај ќе направи или ќе направи чорба од реши и така натаму, сега ги капсулираат решито, ги прочистуваат, ја а да не ги изгуби активитет. Да не ги изгуби. Сега има на пример порано само ќе го земе целата реши печурка и сега имате мелени спори, па имате направено гана, еве го овој професор Никшич од Србија. Можеш да вратиш, да. Еве го, тоа е од факултетот за агрокултура на Универзитетот во Белград, Миомир Никшич. Србите имаат позитивен однос кон ришено. Апсолутно, посебно Никшич е тоа, меѓутоа он како професор е таму отиден чисто заради тоа што да се надгради. Да се надгради и за да може да развијат една позитивна дискусија во врска со решето. Иначе тоа е контролирано, значи ништо не имате така контролирано, да нема пестициди, да нема прскање, да нема штетници. Дај ми едно зрно да одгледам една дома. Треба, нема да ја јадам, чисто ми е убава, ми е естетски, и онака после ова... како украсе човек. Не, они ја сватиле, здрав имунитет, здрав човек. И тоа е прво го користеле како еликсир за прочистување на црниот дроб и на панкреасот. Значи многу внимаваат они да го заштитат панкреасот и црниот дроб. Верувате ми дека ако имате здрав панкреас и здрав црн дроб, целиот организам функционира. Што не им однесеш магарешки трн? Па треба. Да. Да видат што е наша контра. Еве гледате, ова се луѓе кои се од таму, таа имаше 101 година. Тоа е 106. Еве гледате 101 година, значи витални луѓе. Да, имаше едно писание кој што имаше еден човек кој живеел таму 260 години, кој што редовно користел сема, ова е исто фабриката. За 260 година, ова покачам и 260 години држам јади бурек. Да, ох, тоа е страшно. Страшно како, добро. Како беше она, како беше вика проповедникот држал проповед, вика кој има вика непријатели, кренале рака и он чита, демек да им простите ово на вам и тал. Е, демек им простите, им простите. И една вика, ја немам непријатели. Колку години има жена? 93. Е, како бе вика за 93 години немаш непријатели? Ги надживеа в копилињата. Така да, ова се служам. Идејате си те добро се чувства. Нема да отворам телефони, затоа што, знаеш, луѓе ќе почнат сега кои што и така натаму и така натаму. Во име на нив ќе поставам прашања, а сите подпрашања кои ќе ги имаат, ќе ги постават бидејќи ваму каде што се продава ова доктор Робинсон Health Club, каде што се продава и 221 222 на 070, да. На 070. 221 222. Да. 070. Не, ја не го памтам, добро ќе го памтиш. Ќе може да се консултира. Така за било како. Е па добро, утре. Да. Немре ќе биде. Со добро, да. Да, ресонета. Така, така. Добро. Значи сакам сите да ова се прашањето. Ајде. Ова се прашањето. Како ганотерапист, дали е еден начинот на конзумирање и што се конзумира кога се одржува состојба дрога, добра и што се прави кога состојбата е нарушена и покрај тоа се нарушува? Бидејќи нема заштита од све колку да имаш, пак ќе фатиш и грип, пак ќе фатиш некоја болест, што во тие ситуации се прави? Значи вака. Редовното користење подразбира користење околу 2 грама дневно реши кордицепс. Не би го реши. Што значи 2 грама? 2 грама дневно. Тоа значи дека 3 од едното, 3 од другото земате и завршувате работа. Тоа е 2 грама. Тоа е 2 грама. 0,25 вие тоа. Кога ќе земете 3 по 0,25, ќе добиете 0... Овде вика 250 милиграма пута 90. Пута 3, значи кога ќе земете тоа ви е 0,75 и ова е од 400 милиграма. Кога ќе земете 3, тоа ќе ви биде 1,2 и 0,75, 1,95. Тоа е добро поима, за... Поима, немам што ми кажа математика. 1,95, значи ова 1,2, 400 милиграма е така. Добро. 3, кога ќе земете, ќе имате 1,2 грама, така? Добро. И ова ќе имате 0,75 грама. И а не ли 2 грама од ова треба да земете? Не, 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 вкупно треба да ви биде околу 2 грама. Колку треба риши да земам? 3 пати по едно да земете, тоа е за превентива, така? А превентива? Превентива, 3 пати реши, 3 пати кордицепс. Меѓутоа, кога ќе добиете... Мислиш, чекай вака, ушелиш. 3 капсули риши и 3 капсули кордицепс, а не 3 пати по 3. Не, три пати по три, после значи, може да биде три пати по три. Еднош дневно од Сабајле
по три капсули. Јас така зимам, али е да најдобро пред секој оброк. Пред доручок една, пред ручок една, пред вечер една. А така исто да се е, распоред. Така е најдобро да се распоред. Меѓутоа јас ви кажав, од X причин не можеш, ќе заборам. После не ми е ништо, зимам. Е, завршуваме работа. Да. Тоа е добро. И тоа е добро. Немате проблеми со тоа, заради тоа што имунитетот ќе го избалансира тоа. Вие го имате тоа како количина. Што е, кога ќе добиете некаков си, да кажам, настинк или ќе добиете, морате да изголемите количината за дупло. Значи, веќе сериозни третмани би се над 5 грама. Значи, треба после да взимете 4 од ова, 4 од ова. Па после идете на 3 пати по 2, од едното, 3 пати од 2 од другото. И така ќе го одржите, значи, имаме ние некој имунолошки систем кој е на одредена граница, добра граница како фундамент и после само изголемуваме лако. Заради тоа што може да биде нападнат организмот од некои си вируси. Што прави тогаш ако имам зголемена количина? Тогаш ви се подобрува имунолошкиот систем. Драстично, драматично ви се зголемува. Бидејќи е нападнат во тој момент. Бидејќи е нападнат. Значи вие кога ќе дојде на пример октомври, месец ноември, кога знаете дека доаѓа сезона на грипови, вие само ќе зголемите количината и вие сами ќе се почувствувате. Има кај вас во продавницата едни истиот производ реши многу, многу скапи. Мислам дека кошта 12.000 денари. Некојаш се, сега се 6.000 денари, помала количина 20 внатре, кога беа 90, беа 12.000. Да, се извинувам. Тоа е, зошто се толку масен естракт, масен естракт. Ама зошто толку го раскупуваат? Како ќе дојде кај тебе у продавница, исчезнува? Значи, најефтините редовно ги има. Но овие најскапите веднаш се распродадени. Зошто? Многу, кој ги купува? Да, значи ги купуваат луѓе кои веќе имат некаков си проблем здрав, посебно со имунитетот. И за да го подроби драстично имунитетот брзо, како имун бустер да му дојде, он мора, а знаете дека маслените овие што се естракти и капсули бргу се растварат во организмот и бргу можете да ги искористите. Зошто моја пријателка која има канцер упорно ги купува најскопите и ги зема тоа? Па затоа што се најдобро што маслениот естракт бргу се раствори и множи да го вако ди. Ама што и прави тоа низ? Значи концентрирана е мокноста внатре. Значи ја не можам да разговарам со низа за болеста низина, да, но што и помага низ за тоа? Една ова што е перла што е од сов гелот, содржи како да се земале 10 мелени спори капсули и дека се земале 6 кордица. Толку е мокна. Она има многу, една од најтешките болести. Тоа е, значи, ние гледаме се да го подобриме имунитетот. Самиот имунитетот може да се бори против тоа? Може, заради тоа што се створи, како иде стварањето. Решето само по себе ќе ви ја направи базна средината во организмот. Веќе вие во базна средина не може да се одвиваат процесите нормално за стварање на карциномни клетки. Потоа врши обнова на клетките и третата работа што ја правиме оксигенизација со кордицепсот. Го зголемуваме присуството на кислород во организмот. Каде што секоја клетка ќе добива одредена количина на кислород и веќе таму нема анаеробни услови кои се добри за карциномот и немаме намалување на имунитетот, тоест базната средина. Базната средина е секој што одржуваме, немаме кисела средина, имаме зголемен кислород. Тие два услова ги исполнуваме, ние веќе сме му задале шахмат на карциномот. И после тоа доаѓа следното, ја регулираме перисталтика, регулираме тоест пробавата, регулираме спиењето, заморот исчезнува, виталноста се враќа кај луѓето, со враќање виталноста се враќа енергијата и затоа вие секој време се чувствувате добро. Добро е да имате и С витамин да взимате, дали како овош или зошто? Заради тоа што одредени, да кажам, полисахаридите се растварат со аскорбинската киселина, кој се активна компонента во решето со благоорганска ако киселина. Ако некој ти дојде, да, на пример со канцер или ти дојде ти, различни дози му даваш едноставно види, или го насочува? Како му помагаш на таков? Бидејќи доаѓа такви луѓе, значи, со разни болести. Јас пред све се фокусирам на здравјето, не на болеста. Значи се фокусирам како на човекот на здрав начин да му помогнеме да го врати своето здравје. Значи тргаме на страна све. Значи ние гледаме, значи добра филозофијата, малце може би звучи чудно. Здрав имунитет
го враќа организмот на почетна, како ресет да му направи. Све е одговор имунитет? Све е одговор, заради тоа што ние ако дискутираме, знаеш што, како ќе помине. Па да, вие ако имате, сега што објасно, вие ако имате хранење на клетките, редовно. Ако имате базна средина што се ствара преку што го ствара и добриот имунитет. Ако имате добра оксигенизација на организмот, па ќе нема услови да се створат и автоматски перисталтиката или пробавата ви се средува, ги сфрлате фекалите, вие немате каде да ги створите тие карциноми клетки, тие не може да се шират. Значи ние му ги намалуваме условите за постоење, како што беше и италијанскиот научник кој кажуваше, вика, зимајте сода бикарбона, вие ќе видите кото... Нели, оваков бил, не знам што. Зашто? Вие ја менувате средината. Со сода бикарбоната ја менувате, од кисела правите базна средината. Тоа е главното. Нашиот организам секогаш треба да има факт базна средината. Факт е дека уште Парацелзиус, еден од првите тие така наречени магови, значи уште од пред неколку илјада години, да, Парацелзиус е илјада години, велел дека киселоста на организмот, значи прво што лечел да го врати у нормален пе. Кога не се ни знаело што е кисело, што е базно. Парацелзиус, кој е мистик за денешно време, неговото учење, основата на неговото учење е враќање во базна состојба на организмот. Самиот Линус Паулинг, кој е еден од Нобеловците заедно 30 години кој е открил канцерот. Едно што го оценил тоа, нели? Оценил дека голема количина на С витамин може да му помогне на организмот да надмине многу состојби. Зашто? Што С витаминот тоа го прави. Ја браќа од оваката. Апсолутно, нели? Природен збор. Да, и си вбризгал. Ото Варбург е првиот што самиот си вбризгал 30 грама на С витамин, за да покаже дека тоа не е штетно. Организмот ќе го исфрли, вишокот ќе ви остане само на што ви е потребно, што ние не можеме да го синтетизираме. Али битно ке реши тоа и ке кордицепсоте, што помага вие да добиете еден силен, здрав и вителен организам. Ако не се реши тој кордицепсот, кинезите не знам на што би се темелеле и на што би значи, го направиле фундаментот за добар здрав. Кардиоваскуларни. Збориме да, добро, ај збориме за диабет. И за диабетот, значи зборевме за панкреас, каква врска има имунитет и диабет? Има, заради тоа што со решито и со кордицепсот вие враќате функцијата на панкреасот. Панкреасот нема да лачи инсулин кога нема да потреби тукави големи количини. Меѓутоа некога имате вие заболен, значи ние прво треба да ги средиме сите тие работи, или ќе дојде некој ја имам диабет тип 1, мамо, значи ние прво мораме со исхрана за тоа да го решиме. Значи ќе биде судо јако кажам, ха, ова зимајте се пијте рете си како сакате. Не. Исхраната, медикаментите што ги взимат, значи, меѓутоа ќе идеме на намалување после имаме, тоа. Имаме, значи крвна слика, имаме, имаме све. Крвна слика. Така, така. Као за диета да ти дојде се едно, така, така, и за здравје, и за здравјето, значи, прво, крв, прво да видиме крвна слика, да дискутираме. Ти дечко треба да јадеш ова, така, да пиеш значи, ова. Значи, така да направим, ако сака да си помогне. Затоа во таква синергија ја ставаш оваа диета со ришиво, така, тоа не ми така, беше јасно. Така. Значи вие и кога ќе ослабите, ви се ослободуваат една армија на токсини, тие токсини некој треба да ги собери и да ги исфрли од организмот, нели да не ви се шетат неконтролирано. Да, дури викаат дека у момент кога слабееш може и да ти се покаче холестеролот Абсолютно. Од наглото топење на мозот. Така е, така е. И се случува и да ви се појави низ и се затоа имаме тука речи кордицепс кој го спречува, тоа е разредува крвта, ви помага во многу состојби. Али главно кој разредува крвта? Решито. Ришито. Да, да. Како да. Тоа? Баш буквално како ми е лекот така, за разредување, за разредување на крвта, так. Значи има и такви тоа. И такво да аденозино трифосфатот исто една од функциите му е тоа да разреди крвта. Велиш, колку ти е подраматична ситуацијата, толку повеќе да ја зголемуваш количината на нас. Да. И редовно да. Али, значи Али? Пак ќе збориме. Мораме да внимаваме и на исхраната. Ова не е исхрана, нели? Значи не можам ја ова да бутам, а после тоа да се накркам со чоколада, пици значи, и хамбургери. Значи дали сакаме ние да ја средиме здравствената состојба кај луѓето или не сакаме? Ако сакаме тоа да тргнеме нели од здравите кажи параметри. Кажи ми све ќе се откажам. Може ли барем цезар салата до крај на живот? Може цезар салата до крај. Ајде бимбери чатвар сам бидна. Па кај цезар салата да главниот проблем е дресингот, нели? Па добро тоа е малце, тоа е да, шарање вака се, да, тоа е нешо, тоа е апсе. Не тоа чорбата да ви да не бидеме ние нели стереотипни, дај да не биде фанатици едно друго, дај да направиме тоа да биде едноставно. Некош и не е токаво зло. Еве на пример, може би поголемо зло ако изедете големо парче сирење, нели? Тоа е полно со маслото. А, добро, а па, да. Сол. А сол? И сол уште пострашно. Сол е смрт.
Туку, али затоа можеме да помогнеме на еден конвенционален начин. Знаеш, ми спасуваше живот кога кризи. Првите месец дена беше страшно, кога го откажав шекерот. Ми се чини како луѓе што ми опишувале, немам такво искуство јас, али луѓе што опишувале кога се сибнуваат од хероин, такви реал. Се будев навечер, облеан во пот. Што да земам? А имав голем страф да, значи, послушанието ми беше, бев дисциплиниран невидено. Значи, не се осмелував ни голтка кока-кола зеро да земам во себе, што сега ја земам прилично. Сакам да кажам дека страшно беше чувството, викам, што ми направил шекерот на мојот организам. Па луѓето додека да се откажуваат, да, најтешко се откажуваат од шекерот. Кризите големи, што ние дебелите, што сме учени да јадеме у 3 сабајле, у 10 и така натаму. Сето тоа, да. Нели? Ти викаш у 8 саат после ден оброк, па што сака нека биде. Се имам една расправија со тебе, само да ја завршам, ти радавам. Брокулата. 400 грама брокула на ден јадев. Па добро, не било со ништо. Не, како страшно, погрозно нешто. Абе, депресија зависи. Ме удри. Ама, знаеш како? Кога отидов у Зара и си купив геј облека за слаб висок, чувството беше леле, кои се облеков на жена ми на плажа у спидо гачица. Ао, па не можам да тега, вика, слушај, дебели се, не можам те трпам, вика со ова рега. Шо е ова, да глумање. Вак, твојата теза е оброци од сабајле до 8 на вечер на 4 часа, максимум так, до 5 7. Обрека. Мене ако ме пражат, ја во 6 сат завршувам со сите... Како на американски не каубојски филмови, со заиди так, сонце по едната вечера. Така е, така е. И така за, и вечерале така, нашите сари. За да го оставите организмот да ги заврши своите метаболички функции. Значи, престанувате во 6, во 7 и почињате да одмарате. Е, вера. Така, е, сега. Супер. Имаше едно твоје гостување, сега така, да не ти го вадам да ти го тријам носот. Кај што ми викаше дека интермедија фестинг е добра работа. Отлично. Ја влегов во тоа, никаква диета, ништо не пазам со јадење, а ослабав 6-7 килограми за неколку месеци. Значи, шо правам? Ја сега го испив, драги мој, е ова, протеинче, ова ми е последниот оброк, што сега го земав. И утре, до 16 часот, освен вода и чаеви, ништо не јадам. Зошто се чувствувам добро? Многу подобро од што кога земав чести оброци. Ти кога земав чести оброци, проблем ми праи желудникот, мацито и гастритисот овон. Сега се чувствувам подобро. Е сега. Која? На 4 сати? Пази, у контроверза си ти самиот се, а ја морам да ти го извадам ова. Сега мал се вас кој ефтов. Ама ја рековте. Ама не рековте. Ти сакаш да одговориш. Ама јак ви ке ти кажам. Се шегувам. Интермедија фестинг на вистина ми е откровение, значи 16 часи, 16 сати ништо не јадам, само пијам течности, чај, например, без шекер, кафе без шекер и така натаму, и литри, литри вода, кисела вода, и 8 часа неколку вакви оброци кои гледам се помали, па и повеќе од овие протеинскиве. Сега што правиме? Значи, дискусијата беше за зборење за аутофагија. Аутофагија. Да, значи аутофагија е кога го оставате ви организмот да одмори и станувате пријател со организмот. Зашто му оставате предолг период на организмот да се релаксира, да не биде под стрес, да не влезе во онаа алфа состојба. Кога организмот ќе ви влезе во алфа состојба, многу тешко го враќате назад. Значи тоа е онаа состојба каде што тој работи под некој си напон. Не знае како да се однесува неговото тоа. Значи одненешка му внесувате храна или претерено му внесувате. Навечер он вика, чекайте, јас во овој период треба да ги чистам органите. Вие ми внесувате повторно, ја не можам да функционирам така. Влегува како некоја принудна управа добива во организмот и организмот лошо реагира. А вие вака од интрите. Малку не се сложувам дека треба од 16 часо да јадете. Па интермедија фестинг сегде, ако го гуглаш, вика, тоа е 16-8. Да, али вие направите ги првите 8 часа, бидејќи тогаш имате актен. Меѓутоа, ние кога дискутиравме, беше дека ти имаш почеток на денот, маце подоцна, да. Па маце е сменето тука и
тоа е маце. Добро ми е. Мене ми е страшно што немам криза. Не чувствувам глад. Така да што не чувствувам се подобро. Внесува енергија. Значи најбитно е вие да внесете енергија. Ако не внесете енергија е проблема. Значи јас кажам, почнуваме у 7 часот сабеле, завршуваме во 17 часа. За жал, 10 часа имате или 8 часа, некојаш мене ми се случува последниот оброк да ми биде во 16 часот, 16:30 кога се вратам од работа и не после мерам тоа, дали влегувам во кетоза, не знам. До сабајле немам потреба од ништо. Буквално вода само ќе се напијам. И кога ќе станам немам потреба од вода и окей се осеќам. Значи водата од сабајле мора ја пијам буквално и со сила да испиете, зашто да, знаете дека ќе хидрира. Те слушам за тоа. 7 часа. Ако не ми се отвара, ама две шолји вода ќе ги испијам. Ачер за тебе да не ми ја пукаш главата. Да. Значи стануваме сабајле 7 сат, јадеме до збориме до 17, за да биде лесно за спирот. Значи 10 сати. Не, само 8 сати. 8, ворете, ти 10 е красно. 12 на пладне до 8 навечер. Во оставате организмот станувате пријател, он ве сваќа веќе, тоа вика, оке, сега имам време да се прилагоди, да се, ако ти вика, добро, нема внес веќе на енергенси, нема внес на храна, почнуваме да се чистим. И секој орган еден по еден се чисти. Да, токму и тоа они викаат дека затоа ќе ви се врати сова... и пробавата ќе ви се среди и сонот ќе се среди, енергијата ќе се врати, нема оние тешки. Вие кога се веќе влегов на вечер имате проблем. Го завршувам вториот месец, влегувам во третиот месец и немам заверки. Ја вака можам да продолжам до крај на живот и тоа се си јадам. Значи, така, која ќе дојде ручек... Уше телесни вежби од 6 минути и нема да има проблеми. Сексот се рачуна тука? Па, ако правите два пати по 3 минути, да. Значи, ич вежби. Значи, све влегува. И пешачење, и пешачење. И велосипед, и така натаму. Па, така, и пешачење е добро. Значи, во Хокаидо, например, кај што се доста возрастни луѓето преку 100 години, немат они јак, имат медитација, имат здрава исхрана и имат секојдневно пешачење. Значи, они пешачат 9000 чекори. Значи, тоа прилика би било некои си 5 километри дневно. Што не знам колкав проблем, али секојдневно го прават тоа и нормално го прават стресот да биде под контрола. Уште у градов иди пешачи, ама затоа си купив лента за пешачење, изгледај два филма, четири сати. Парк имам, паркот наше сега преубав од тоа, нема, овако ти има луѓе, поке. Нервен слом да стигнеш до паркот. Е, добро се, кој живе близко до паркот, кеот е добар. Кеот е добар. И ние што сме блиско до паркчето, во парк. Ники, како си? Добар си? Одлично, супер. Да. Еве се пак влегувам во работна температура. Ама треба да одјавиш емисија. Пошто рековме за 10 минути пауза правиме. Не кажам на кога ќе ги броиме 10 минути. Овие се горе. Ваков е ќе ме од нервоза. Ја мислам дека споделивме доволно информации, доста информации корисни. Ги охрабрувам луѓето сите што имаат било какви проблеми, каде што би јас би можел како нутриционист да им помогнам слободно да се обратат. Советите се секојаш бесплатни, ќе можеме да најдеме заеднички и секојаш да овакото. Телефонот го знаете 070-221-222, лоцирани сме во центар на градот, кај католичка црква во Скопје. Така да за било какви работи, информацијата е бесплатна. Јавете се, прашете, тоа ми треба. Ако ти не си таму? Имаме наш тим од исто, фармацевте, Мери и Меги е таму и она е доста упатена. Закажувате со мене состанок. Јас Мери, собрат, ако е млада, она е сепак фармацевт и добро ја познава проблематиката. Одлично е продава. Слободно може да и се обратите. Слободно, така да, јас сум секојаш достапен. Ке закажете состанок за да можеме да продискутираме, да одвоиме доволно време за да добиеме... Значи, најдобро е да се јавите, ама да закажете да состанок. Така, така, најдобро јасно е да ги прифатам и да дискутираме што и каков совет би дал. Неколку пати гостуваше ти вака и колешките што работеа таму. Така. Како беше одзивот? Они ми викаа дека многу луѓе се јавувало, имало и гњаваја, имало луѓе што навистина. Секојаше добро, бидејќи луѓето секојаше... Но дали постигнавте? Постигнав, сварно беше напорно, посебно е наредните две недели, три недели ќе биде напорно. Меѓутоа, секојаш луѓето си одат со добри информации, што може би да седе да чита, па кој ќе прочита да вие некоја информација, па таа информација треба да ја преработи и не знаете таа информација дали се однесува за вас. Ние дискутираме и изработуваме персонални диети и за секоја персона посебно дискутираме колку кордицепс, колку реши да земе, дали да почне со програма продиме, дали може да направи корекција само во исхраната. Значи, ние
ултимативно делуваме со тоа да и стимулативно делуваме да луѓето прво со мали измени во својата исхрана да ја постигнат саканата цел. Доколку тоа е невозможно, ги советуваме да пробат со продиме, па после тоа со нутритивно водство од моја страна да се префрлиме, на, да бидеме заедно до еден момент, доека не створиме здрави навики, доека не ги смалиме тие 20-30 килограми. После тоа идеме понатаму. Ајде тие навики да ги практикуваме понатаму. И кога ќе се случи, знаеш што, треба да одам на слава, треба да дорадам и да правим. Е, на тој роден, ке каснеш тоа, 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 за не те прашуваат сите, зашто не јадеш, како не јадеш. Може добри комбинации да се направат секогаш. И не е не знам какво зло и тако, али мора тоа да биде во договорени минимални количини за да не направите и прво да не го извадите организмот од кетоза, а втора работа да не си наштетите. Џабе да потрошите време во храна, измачувајки се и после да дојдете во еден момент се до тоа да го фрлите и да се вратите на почетната позиција. Значи многу тешко се доаѓа до кетоза и до оној правец на слабење. У принцип може би лесно се доаѓа, а многу брзо ќе се вратите назад. Со еден оброк све да срушите. Така, па, така, така. Значи со многу мало излегување, нели тоа кога возите автомобил. Малце да зборите со некого, да отидете на страна, нормално ќе удрите во банкина. Значи вие мора да се движите посредина на патот, не можете нели. Али кога ќе забележите дека сте почнале налево дојдете или надесно, се овоте, коригирајте се. И ние ви даваме совет, еве да име колку е тоа. Значи ние имаме вагата нита, кој што мери телесни масноти, кој што мери течности, вискуларни масти, висцеларни масти. Значи сите тие работи, ние сме тука да ви помогнеме. Значи ние сме како нутриционисти ваша продолжена рака во светот на нутриционизмот. Како јас на еден добар начин, пријамчив начин, приступачен за нас, изготвен за вас персонална диета и да ве советувам. Слушајте, до тука дојдов сега што да правам. Сега како за ова? За да можете вие да си го подобрите вашето здравје. Ако ви стало до вашето здравје, сега како вие мислите да се шегувате, тоа е веќе ваша одлука. Јас тука не можам да принесам, нели? Али морате сериозни да бидете. Обично луѓето се најсериозни кога ќе дојдат веќе, кога ќе навлезат во некој си проблем, после тоа е како да правиме. Меѓутоа и се опушта после тоа и така. Значи, мора баланс да направите. Да го направиме тоа секојдневие да биде. Едноставно да биде, лесно да биде. Да немате проблеми. Кога станувате, пиете две чаши вода, јадете овошје, зимате после оброк, после тоа зимате. Значи, помало зло е место грицки да земете една рака лешници да изедете или една рака ореви, чисто да имате нешто да внесете во организмот кога ќе добиете таква криза некоја си така. И омега 3 се помни. Така. Да, да, али помало зло е тоа. Али кога ќе го земете чипс или кога ќе земете сендвич од ваму таму, понекогаш може и ќе направите таква грешка, меѓутоа генерално да се движиме на колосекот, нели? Ќе има некои стапки лево и десно, ама генерално да се движиме по на правиот пат да бидеме. Тука сум да помогнам за сите. Благодарам. Да оставим конечно да издише. Да. Два пати по 120 минути, навистина си енергизиран, очигледно дека кордицепсот делуе кај тебе. Ти благодарам за сите совети и твојата сестраност што ја споделуваш во една позитива и ришито, и джудото, и доктор Робинсон, и продимет, се се тоа работи за наше здравје, а и новост на некој начин. За вашите ти автомобили. Благодарам за советите што ги сподели со нас. Тоа беше се за вечер во почитувани гледачи. Благодарам за вашето внимание. Лека ноќ и пријатно.